Здраво, Македонио! Земја во која имаме вистинска привилегија да учиме демократија од најголемата демократија во светот, што би рекле тие самите за себе. The citizens and voters of this country need to ask hard questions of the candidates and they need to hold them and those around them accountable for how we move forward. So, Совети од шефицата дека луѓето на избори требало да бараат одговорност од политичарите за тоа како се движиме напред. Запомнете го овој совет, ке ни треба и подоцна. Анджела не искара и дека сме биле најоговарачката нација, односно дека најмногу сме трачареле. Односно, веќе некое време циркулира информацијата дека токму САД се тие кои што инсистираат коалицијата ДУ и СДСМ да остане, да застане во заеднички пакет за време на изборите, но и отворено се зборува за нон-пејперот на албанскиот политички блок да не коалицира со партија во првите 6 месеци после изборите. Значи ли ова дека техничката влада може да продолжи да функционира, додека функционира, новиот парламент да ги изгласа уставните измени за продолжување на европскиот процес и дури потоа да се формира нова политичка влада? Well, listen, this is a country that seems to produce more rumors than any other, perhaps, that I have ever served in. Кој знае поради што имаме чувство дека нон-стоп има некакво странско мешање во внатрешните работи на Македонија. Но не се. Одиме на следното важно и интересно признание. And one thing that I can tell you and all of your viewers very definitively, I and my team here, we do not tell people what to do. The decisions of the different parties and the party leaders and government officials is up to them, and it should be. Because while we're very invested in this country and its future, it's not our country. And so what I hope and what I continue to tell leaders of all the parties is please make the right decision to move this country forward on its European aspirations. I and my team here, we do not tell people what to do. Демократија, баце, не кажуваат тие никому што да се прави. Секој сам си одлучува. Тоа што некои владеачки гарнитури, како оваа, например, прават и без да им се каже нешто што сметаат дека се очекува од нив, е наш проблем, а не е американски, нели? И ние ќе го решиме на избори, е некаде се. Но пред изборите, добро е да кажат некои од партиите кои се тие некои битни центри, ако тоа не се веќе американците, како што вели Агелер, кои барале да биде спасувана владата на Ковачевски со цел да се направи обид за уставни промени. Повторно, сега бевме во ситуација што од нас битни центри беше побарано 2023 година да не биде изборна година. И тогаш ние рискиравме, и тогаш изгубивме од рети. Меѓутоа, кога ни беше побарано дајте шанса за уставни промени, ние повторно рискиравме. Од нас битни центри беше побарано 2023 година да не биде изборна година. Не знам, мене ми мирис овде можеби на некакво руско влијание. Инаку, кој би барал од нив да ја држат владата на Ковачевски и на ДУИ во живот? Или пак можеби никој не побарал директно од нив, туку гледале телевизија, како што сопругата на Кастриот Реджепи, кој пак ја спасуваше истата оваа влада во 2021 година, го гледала Емануел Макрон на ТВ и го разубедила својот сопруг да не гласа за уривање на владата. Или пак можеби никој не им ни кажува што да прават, туку се водат по она што срцето ќе им го каже. Секако дека пратениците се за една влада која негува европски и евроатлантски вредности, така што срцето на господинот Реджепи лежи во Вашингтон и Брисел, јас сум длабоко убеден дека токму неговата одлука лежи тука. Срцето на господинот Реджепи лежи во Вашингтон и Брисел.
тогаш кога не знаеа каде е телото на кастриот Реджеп Ербар Адемиот Дуи, кажуваше каде му е срцето. Сега срцето на кастриот не знаеме каде е, дали е уште во Вашингтон и Брисел истовремено, што е своевиден феномен, но тој на овие избори ќе оди како дел од фракцијата која излезе од Дуи, па може да заклучиме дека срцето не му е во Мала Речица. Веројатно. Иако некогаш и Мала Речица знае на вистина да заличи на Париз. Ниту во Париз, ниту во Софија, ниту во Скопје, францускиот предлог е напишан во Мала Речица од страна на представници на Дуи и бугарски дипломати. Според пратеникот Павле Трејанов, кој до неодамна беше дел од владината коалиција, автори на преговарачката рамка за Македонија, не се Ковачевски, Петков или Макрон, туку Али Ахмети и неговите сопартици во соработка со луѓе од Бугарија. Според моите информации, значи францускиот предлог, преговарачката рамка, не е подготвена ни во Скопје, ни во Софија, уште помалку во Париз, туку во Мала Речица. Тамо голем број на дипломати од Бугарија тамо доаѓале. Тоа треба добро да се истражи, службите тоа некако проверат, некако истражат. Тамо е подготвуван помеѓу представници на Дуи и на Бугарија. Францускиот предлог го пишувале бугари во Мала Речица, вели Павле Трајанов, човек од безбедносниот сектор кој често имал добри информации, исто така човек кој бил дел од оваа влада и исто така и од таа страна има добри информации. И сега тој бугарски предлог од Мала Речица е одбиен од цела разумна јавност, која не им ги купува приказните за европска светла иднина на бандитите и криминалците од власта. Доказ во прилог. Според вас, во каква насока се движи Македонија? Е првото прашање од анкетата. 8,6% од испитаниците одговориле дека се движи во целосно правилна насока. 13% до некаде правилна, 14,1% до некаде погрешна, 58,5% целосно погрешна, а не знаеле или немале одговор, 5,9% од испитаниците. 58,5% целосно погрешна. Во изборна единица 1, градот Скопје и се околу. Знаете, речи си 60% од населението мисли дека државата се движи во целосно погрешна насока. Односно, дека целосно е погрешно на мафтање со европско знаменце поради кое требало да им простиме се што гледаме, слушаме и знаеме. Како што тоа го побара од нас Артан Груби. Затоа, дами и господа, се обидуваме да го изградиме Европскиот фронт. Европскиот фронт на заедништво, Европскиот фронт на сили прогресивни во државата, кои што и покрај сите грешки што сме ги имали во овие 2-3 години, 4 години, па дури и во претходниот мандат, ќе бидат простени затоа што се жртвуваме себе си, нашите кариери, да не бидеме популисти, туку да носиме одлуки со кои што градиме држава со тапија за идните генерации. Со сиот ризик да не етикетираат како предавници, како што прават руските експоненти. Се жртвуваме себе си, нашите кариери. Тие се жртвувале, тие крварале бре за Македонија. Лажно сме ги нарекувале предавници. А се што сакаат е само да се спроведе бугарскиот предлог пишуван во Мала Речица, за да ни тргне, ама ние тоа не го гледаме. Народот е прост и слеп, па мисли дека државата се движи во погрешна насока. Ама и покрај овие резултати има и оптимисти меѓу нас. Денот како ја напушти владата, поранешниот премиер Димитар Ковачевски вели дека се чувствува мотивиран за победа. Само кажете ни како се чувствувате денеска? Јас се чувствувам денес многу мотивирано и многу среќен што вака можам заедно со нашите граѓани, членови на партија и симпатизери да почнеме уште денес една кампања за голема победа за Европска Македонија. Така е, спремен за голема европска победа. Уште само една ситница, само народот да го убедиш и готово. За која партија ќе гласате на предстојните парламентарни избори? За СДСМ се изјасниле 10,4% од испитаниците. За ВМРО-ДПМН е 20,6%. За СДСМ се изјасниле 10,4% од испитаниците. За ВМРО-ДПМН е 20,6%. Победа! Победа! Ајде ве чујам сега!
Победа! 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 Но ова не се најлошите вести за Ковачевски, туку следната е и малку полоша, бидејќи според перцепцијата на граѓаните, за тоа кој според нив, кој мислат дека ќе победи на изборите, се одлучуваат и оние кои што досега не кажале за кого ќе гласаат. А на прашањето, која партија сметате дека ќе победи на следните парламентарни избори? За СДСМ рекле дека ќе победи на следните избори 8,3% од испитаниците. За ВМРО-ДПМН е 28,1%. За СДСМ рекле дека ќе победи на следните избори 8,3% од испитаниците. За ВМРО-ДПМН е 28,1%. Победа! Победа! Ајде ве чујам сега! Победа! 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 Уште 5-6 пати, ако рече победа, процентот на СДСМ ќе се зголеми сигурно за едно 15-20, може би и 25%. И ете, веќе ќе му дишат во врат на ВМРО-ДПМН. Добра тактика. А и тоа што ги исполнуваат ветувањата, оние големи силни ветувања, им дава многу добра предност и шанса. И како што ветиш, дека првиот ден по почнувањето на работата на техничката влада, дека ќе дојдам на улица Македонија да пијам кафе и го одржав и ово ветување. Браво. И тоа нема да биде само едно кафе, тоа ќе бидат многу кафења како што гледаме. И како што ветиш, дека ќе дојдам на улица Македонија да пијам кафе и го одржав и ово ветување. Нема лабаво бе. Човекот ќе вети дека ќе пие кафе и хоп, пие кафе. И не едно, многу кафиња ќе испие човекот. А не е ни само тоа ветување, туку и го заштити идентитетот на македонците. Уште еднаш, на лице место. Нели ќе имало асимилација? Нели ќе имало бугаризација? Нели немало македонци да бидеме? Па што сме ние овде? Кажите што сме, македонци кажите! Е така, нека чујат! Па што сме ние овде? Кажите што сме, македонци кажите! Македонци кажите! Ха, е па како, ке им кажеш, што сме ние овде? Кажете, македонци сме! И оп, се анулира бугарскиот ултиматум, пишуван во мала речица. Плюс пиеш кафиња неброено многу, исто како што си ветил. Со вакви големи проекти зад себе, влегува Ковачевски на изборите пред нас. А за нив, Обрајан од Америка рече дека овој со кафињата имал јасен план како да дојде до Европската Унија со преговарачката рамка кроена во мала речица од страна на Бугари. Одиме повторно на лекциите по демократија со нашата ценета Анджела Агелер. Лидерот на опозицијата Мицкоски, ВМРО-ДПМН најави нови решенија со Бугарија во својата предизборна програма. Ке побарате ли сега од Мицкоски да го видите тој план кој што тој го најавува? If he would like to share that with me, I'd be very happy to see it, but I think it's far more important for the voters and people of this country to see and hear about that plan and hear about the details of any plan to resolve ongoing issues with other countries, with the challenges within the country. And indeed, and again, I hope that the voters of this country demand of all of the candidates to understand very clearly what their plans are for the future and how they hope to implement them. Видиш како умно кажува. Би сакала, вели, да ги видам предлозите за решенија, но поважно е граѓаните пред изборите да знаат кој како ќе ги решава проблемите, како планира. И бидејќи сме демократско општество, а граѓаните не дојдоа вчера во Македонија, тие имаат собствен, личен и цврст став. Еве го уште еднаш искажан на трето прашање. Која партија сметате дека најдобро би се справила со проблемите со кои се соочува Македонија? СДСМ 8,6%, ВМРО-ДПМН 18,7%. СДСМ 8,6%, ВМРО-ДПМН 18,7%. Победа! Победа! Ајде ве чујам сега! Победа! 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 Мило ми е ако помогнав уште нешто да им биде појасно и на нашите стратешки партнери. И сега прашањето на сите прашања, но дали ќе пропадне светот и ќе умреме сите во страшна агонија ако не се смени уставот вака, како што е согласно предлогот, да се подсетиме, пишувам во мала речица со бугарски политичари.
Дали ако не се смени уставот, тоа ќе влијае на односите со Соединетите Американски држави? Our relationship, our partnership, our strategic partnership with this country is not dependent on that. Will we be disappointed? Absolutely. But this partnership that we have with North Macedonia is something that has been in place since this country's independence, and it will continue. You're a NATO ally, and that doesn't change. And so that relationship is strong. Ете, мирно да спиете. Ке биле малку разочарани стратешки, ама па и ние ке бидеме повеќе разочарани. Ако брише под со нас, кој стигне и кога ќе му текне? Како грците со пасошите последно. И тука имаме клип од рубриката «Глупи август на денот». Нормално Дарко Каевски ќе ви објасни зошто не треба да гласате за СДСМ. Доволни беа само неколку дена, помалку од една недела учество на ДПМН во техничката влада и на виделина, излегува сите нивни лаги заедно со нивната неспособност. Министерот за внатрешни работи од ДПМН јавно изјави дека не успеал да ја убеди амбасадорката на соседна Грција. Затоа нема што да прави. Не може да го реши проблемот со пасошите. Замислете, многу силната партија ДПМН не може амбасадата да ја убеди нешто да смени. Јели, за проблемот кој тие го направија и за кој не најдоа решение 5 години, па половина држава нема пасоши, не само што не име срам, туку нормално, како што будалиот се гордее со онаа што паметниот се срами. Шерето велат, ете, не успе овој Вамаровскиов министер за еден ден една амбасада да убеди. Демек, што е тоа? Едно амбасадиче, а не Грција, која кичмата им ја изваден из гс со преспанскиот договор. Па како велики убедувал други за преговарачката рамка? Пишувана, каде? Така е, во мала речица, со бугарски ракопис. И ова е најдобрата причина зошто никако не сме под бугарски терг да се изведат овие уставни измени, како што бара СДСМ, како што инсистира и Дуј. Затоа што гледате што се случува кога бескичмењаци влегуваат во Белја, после велат, ајде бе, поправи го ова што јас го расипав. Ако тргнеме кон Европската Унија со ваква фалинка, најтежок ќе е патот. Затоа мора борба. И таа борба продолжува на изборите во мај. А за тој ден, уште еднаш, топли пријателски совети од амбасадорката Агелер. And so it is important for voters to demand of the candidates their detailed plans for the future, and then that those voters, after educating themselves, vote. They must vote. They must get out there and choose the candidate that reflects their dreams for the future. Because this can't be something that just happens by accident, and nothing will be achieved by not voting, by staying home. I know there are a lot of voters in this country who have said, I give up, I'm not going to vote. That's not the right answer. Vote. They must vote. They must get out there and choose. Ете така, loud and clear. Излезноста на изборите мора да е што поголема. И послушајте ја, Анджела Агелер, ако воопшто се двоумите. И ако бројките јасно кажуваат дека многу двоумење баш и нема. Одиме на разговорот во студио. Вечерва нова супер анализа со Јован Донев, Ивица Боцевски и Зоран Димитровски. Ке биде интересно. Останете со нас. Започнуваме веднаш. Вечерното шоу Петочно издание продолжува со разговорот во студио. Ви најавив супер анализа и супер гости. To get straight to the point, Mr. Ambassador. Може така? После долго време, неговата екселенција, поранешниот амбасадор Јован Донев, амбасадорскиот тандем го надополнува најгледаниот човек оваа недела во Македонија, Ивица Боцевски и легендата на македонското новинарство, Зоран Димитровски. Единствен кој не е амбасадор тука. Да, но има време, има време. Дај му време на времето. Никогаш не е късно. Дај му време на времето. Добро вечер, добре дојдовте. Добре најдовме. Поздравувам сите гледачи. Доста тешко е да те договори човек, ама... Од 10 сат се бара за политика да збориш бе Бритмен. Како ќе ме договориш, кажи? Плус и Славна Дебарца ти ја обожаваш. Славна Дебарца ми е тука. Тоа сакам јавноста да знае. Да, Славна Дебарца ми е тука. Каде по предизвикувачки вака да функционираш во некоја амбасада ширум светот или таму во недопрената природа на Дебарца? Побаво е секој што во Дебарце, мислам. Дебарце е стварно еден од најбоите региони во Македонија. Е загадена, чиста, феноменална е таму.
таму е многу полесно да функционираш, дори луѓе тоа се поразумни. Попитоми па не се они питоми како луѓе, они се планински луѓе, знаеш, они се диви, меѓутоа се сепак коректни луѓе, знаеш, баш като оно што ми изненади, таму стварно ми изненади. Или навечер се собираме во тоа што е кооперација, задруга, како и да ги крстиме. Политика е забранета да се зборува. Стварно? Да. Многу ретко се случи тоа, само ако е некој поднапие нешто да почне да збори за политика. Генерално никој не зборува за политика и тоа е она мудроста. Јас сум ги прашувал зашто ништо не збора, зашто чудно ти е, кој ваѓаш од Скопје, како што Скопје и добро утро да речеш го анализираат политички, што сакал да му кажеш на човекот. Ка не вика, политика овде е забрането, вика, можеме да играме карти, можеме да пиеме пиво, може да збориме за други работи. Ќе се спокараме меѓу себе, село е. Да, нема кај да бегаш. Нема кај да, не само немаш кај да бегаш, треба да си помагаме утре. Треба утре заедно да работиме, што е точно, не се собираат, нема кој да друг да дојде таму, ако треба да се направи, не знам, канал за вода, мора цело село да се собере. Мора заедно да работат. Јас сум јавив изненаден кога видов тоа. Како се адаптираше ти? Па да, па не ми беше проблем. Не ми е проблем никој што се адаптирам со такви луѓе. Убаво ли ти е да го одмориш мозокот? Да. Таму на вистина се одмораш. Таму е стварно убаво. Мислам и тој го препорачувам на сите мои пријатели. Овој дебрчански модел може да послужи за градење на Македонија во иднина. Како да се релаксираат односите? Кај нас е тоа што по политиката, значи од почетокот, сега уште повеќе, го корумпираше целото општество. Тоа е проблемот во Македонија. Не е проблем дека вие имате политички различни мислења или спротивставување или така натака. Проблем што е корумпирано, секој сегмент на општеството е политички корумпиран. Јас се шегувам кога реков добро утро да му речеш. Да, но така тоа, луѓе внимаваат со кој ќе седнат, муабе да прават. Едно време беше мораш еден дисклемер да даеш во која и дебата или ситуација да влезеш. Да. Не сум политички определен или сум ако може 2 лева. Да. Тоа, мислам, тоа е суштини, тоа е најголемата трагедија што затоа што на тој начин ти е раздроби нацијата. Ова не е згоден период за дебата на оваа тема, бидејќи доаѓа политичката кампања, имаме дупли избори, мислам втор пат во историјата, може да и трет, не знам се, коригирајте ме и простете на мојата младост. А? Ето, поискусните по-добро паметат. Така да, овде во цивилизацијата, за жал, за среќа, работите се такви, иако официјално кампањата започнува на 4 април за председателските избори, две недели подоцна започнува и кампањата за парламентарните, се чини дека таа е веќе започната. Јас само морам да се оградам од ово. Значи, дебрчани се прекрасни луѓе. Специфични, не се диви. Сеја те набедува, видиш ли? Да, се вода пушта. Не, токму затоа што, меѓу другото, од Годивје е... Да, он у ствари мој родили. Мојот тетин, Лазе Ангеловски, непрекрасниот тетин на светот, и од тие причини и од други причини, морам да кажам дека да, многу се специфични дебрчани. Но се прекрасни. Па види славна Дебрца со причина таму бил се формирале. Извини, морам ова да го кажам што исто беше шок. Не, ова е повторно е врзано со денната политика. Жоро, најди ти нешто од Дебрца, некоја линија за да од Дебар можам, од Дебрца не. Ке се спомни. 18 август, денот на Арама. Ти од Дебар мало во Дебрца завршиш. Да, така завршив. Да. 18 август, денот на нели на македонската армија. Да. Овако. Вечерта на 17-ти вечерта. Идат во на Славе планина горе. Значи тоа никој во Македонија не го кажува, се собираат од цела Дебрца и долна и горна Дебрца. Цела ноќ се таму горе. Ова са бајето, сите се слагаат во село Годивје и селото Годивје им дава ручек. Селаните им даваат ручек на сите гости што ќе дојадат овакото. Има и спомен соба што е руинирана, жално е да се гледа на батальонот Мирче Ацев. И тоа секоја година исто тоа го прават. И полагаат сеќе на споменикот, да те спомен собата и така натака. Значи, без никаква организација, без ништо. Оние чуваат традицијата на тоа дека првиот батальон е формиран во Дебрца. Да, 18 август 40. И тоа е нешто што кога видите, нели, за 18 август, видите само политички говори се случуваат и за. Не е така се случи. Туку има луѓе што жално е, да, жално е што државата што тоа треба да го прави на поинаков начин да го одбележи, а не политички говор пресатот и нели министерот за одбрана да ми одржат и што? Од кој што нема да запамтите ништо, ни една порака, ништо нема да запамтите. А тоа се случува сигурно по други поводи и негде сеглен из Македонија, знаете. Да, тоа сме... Да, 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 ние сме сконцентрирани само на ова што е дневна политика, без да внимаваме на сите тие
традиции што постојат во државата. Амбасадорот на Скопје во Славна на Дебар Мало во Славна Дебар Мало, да. Иницијатива, добра иницијатива, ова е супер идеја да се развие во иднина. Ако заврши со дигресијата на дебарчански теми. Иначе го запознав тетом му. Целиот род, веројатно. Да. Кампањата одамна е започната, ми изгледа сега веќе во трета кон четврта брзина се движи, нели, дојде оставката на Ковачевски, некако може би разбирливо е човекот да сака да покаже дека не завршил тој со политиката, дека се уште е тука, па направија некаков настан СДСМ, општина Центар, отворија некој штаб на улица Македонија. Ковачевски кажа таму дека нели уште еден проект кој што го ветел го остварил, тоа е дека ќе пие кафе, да, дека ќе пие кафе на улица Македонија откако ќе поднесе оставката и одржа еден така политички говор, полуодговорот му беше видете ги вамаровците, тие се не бањат и спијат на таван и така натака и така натака. Од друга страна, уште една нова анкета на јавното мислење пред два дена беше на МТВ презентирана од Владимир Божиновски Влајко и од Педжа Арсовски, која што е уште полоша, мислам, од оние анкети, полоша за власта, од оние анкети кои што до се гледавме, или движењето е само во насока на антивладино расположение. 60% од луѓето мисле дека државата оди во погрешна насока. 2:1 се е соодносот помеѓу ВМРО и СДСМ во изборна единица 1. Очекувањата од народот во кого веруваат дека може да победи се многу поголеми од ВМРО, поуште помали од СДСМ, што остава простор таа разлика да се зголемува во корист на опозицијата. Ситуација како што не памтам ја себе откако следам, откако научив да гледам вести, не памтам ваква ситуација, опозицијата има толкова предност. Ивица, како ти делува тебе овој почеток на кампањата? Дали се оние пет фази на негирање? Лутина без... На крај, нели, прифаќаш кога на 9 мај ги видиш бројките? Добро, пред 9 мај не може да зборуваме за последниот дел, прифаќањето, но она што ќе биде интересно овој пат е, ова ќе биде убедливо најдолгата кампања во историјата на Македонија. Веќе започна и ќе биде весело да се издржи до крајот нова изборен циклус. Како што се спомна, двојни избори. Пред првиот круг на претседателските избори ќе биде исклучиво фокусот на претседателските кандидати и најверојатно на лидерите на партиите. Тука сега следиме една работа која што ќе даде исход како ќе се движат работите, односно клучното прашање е дали ќе има кандидат Европскиот сојуз за промени или како што го викаме под прекар Обединета албанска опозиција. Најавија дека ќе има, Да. Тие ако имаат веќе тука го принудуваат Дуј да излезе со свој кандидат, затоа што Али Ахмети како што е сега разгоропаден. Не верувам дека ќе сака да биде трета виолина или придружен хор на СДСМ, затоа што се разбира дека кандидатот на СДСМ ќе биде во преден план, лидерот на СДСМ ќе биде тој вториот. Али Ахмети и неговите ќе бидат дури третиот. Значи, тие ќе бидат некако истуркани да имаат и свој кандидат. Не знаеме дали ќе има и други кандидати, меѓутоа суштината на политичката борба пред првиот круг на претседателските избори ќе се фокусира на кандидатите. И тука токму затоа е интересно да видиме кога, претпоставам дека е кога, дека не е веќе дали и со кого ќе излезе Обединетата албанска опозиција. Тука имаме уште еден сериозен проблем, имено структурата која што најдолго одржа и најжестоко се одржа како опозиција против ДУИ. Тоа беше некога Раскрината демократска партија на албанците, оне круг околу Арбен Џафери што израсна, нели? Потоа тој нели имаше неколку трансформации, сега алијанса, алтернатива. Сега ќе видиме, не алијанса исклучиво. Нова демократија нели беше со Имер Селмани и така натаму. Е сега ќе видиме дали овој слој што е најлогично ќе отиде со опозицијата. Тоа е малце чудно, нели? Сте биле вие носител на опозицијата таму 20 години, сега одеднашка вие сте со ДУИ, па и со СДСМ, што е нетипично. Значи, овие се некои прашања што ќе треба да ги видиме да се расчистат во наредниве недела две. Потоа, ќе почнеме да следиме кои се кандидати. Тоа ќе биде интересното. Дај, види, тука е малте неизвестно. Еве, председателот Пендаровски си имал прилика и да го запознаеш.
Дали би трчал тој воопшто во пред? Пријатели сме. Па, јас не би му препорачал да се кандидира, познавајќи го и лично, и знаејќи дека кој се може, би можел да застане зад него во овој предизборен период. Тој и самиот даде изјава, ако се сеќавате, дека доколку се расцепи гласачкото тело, односно доколку... Ако нема известност или некаква сигурност. Доколку нема известност дека повеќе албански политички партнери на СДСМ нема да го подржат, дека тој би отстапил. Ја мислам дека шансите за Пендаровски, не само за Пендаровски, за било кој кандидат кој што доаѓа од СДСМ или од таа коалиција, навистина овој пат се многу мали, пред се поради многу лошиот рейтинг на СДСМ. Ако СДСМ е сега под 200 000 секако, може би да е помеѓу 150-160 и 170-180 000, се зависно и од излезноста. И ако сите, ако ги ставите и ДУИ, и Алијансата за албанците, веќе таа бројка не може да надмине повеќе од 250 000. Значи, не верувам дека е можно, затоа што прво сите албанци во првиот круг, доколку ДУИ нема кандидат, еве, да речеме дека ДУИ нема да излезе со кандидат, бидејќи така беше и минатиот пат. Блери Мрека излезе, а од друга страна беше Нели Пендаровски, иако тогаш состојбата беше сосема различна. А дека капацитетот тие три партии да извадат гласачи, не верувам дека е повеќе од 250 000, а само ВМРО-ДПМНЕ да тежи околу 330 000, со тоа што во вториот круг секако дека ќе има поддршка за кандидатот на ВМРО-ДПМНЕ и од другите опозицијски гласачи кои што поддржале Левица, евентуално Максим Димитриевски и така натаму. Меѓутоа, многу важно во овој контекст е однесувањето на ДУИ кон другите албански партнери. Ние гледаме дека ДУИ ги истроши сите албански политички партии изминативе неколку години владење со СДСМ. Сите влегоа во власта и сите на некој начин се покажа колаборационисти на ДУИ. И оттаму и нивниот рейтинг долги години беше на маргините. И многу тешко е албанските гласачи сега да добијат навистина вистинска алтернатива. Таа алтернатива мора да биде препознаена во опозицијата албанска, која што јасно ќе биде засимнување на Али Ахмети од власт. Инаку, пазете, ако вие соработувате, демек во смисла на тоа за албанците е подобро да бидат со СДСМ, затоа што СДСМ им дава се од една страна, од друга страна ќе можат, нели, е за промени во уставот кој што ќе ги отвори преговорите. Тоа е еден изговор, условно речено. Меѓутоа, ако имате таков тип на однесување, имаме јасна политика од претседател расположението кај албанците во Македонија. Тие го поддржуваат, да речеме, бидејќи Косово им е, нели, блиски на некој начин близок партнер, го поддржуваат Албин Курти. И сега, што символизира Албин Курти? Албин Курти го символизира крајот на учека на овие простори. Зашто без оглед каков националист е тој во смисла на тоа дека е за собствените интереси, се бори за интересите на Косово како држава Албанија, тој го символизира крајот на учека. Хашим Тачи е во Хаг, ние за жал не видовме лидерите на војната ОНА да завршат во Хак, односно ги амнестиравме. Честни се нашите. Ги амнестиравме. И тој, од една страна, фактички ја завршува ерата, војната ера на УЧК, а гледаме дека во Македонија тоа продолжува. Затоа што ДУИ, кон се што се однесува во Македонија, го има тој воен имидж. Не само воен имидж, туку гледате, влегуваат во институциите, освоени како воен плен. Од друга страна, значи, кон власта се однесува како кон освоен воен плен. Нели се сеќавате на Кичево, кога беше за локалните избори? Дури такви изјави дава. Сега влегуваат во кабинетите, освоено е, нели, вице-премиерското место на Македонија за од страна на човек на ДУИ албанец, и пеат песни, кои што воспеваат еден балистички водач од времето на Втората светска војна. Значи, токму му го заборав името и презимето, го знаев. Еден балистички водач. Значи, тоа не е само некаква реторика во смисла на тоа дека тие демонстрираат фактички доминација и сила
од една, еве, да се вратиме тука и на Дебрца, нели ние не си ги почитуваме нашите символи од Втората светска војна, од војната на партизанската епопеја, а тие ги величаат балистите. Значи, да резимирам со една реченица дека во Македонија треба да дојде до демилитаризација. Демилитаризација во смисла на милитаристичкиот дух, не во смисла на оружјето кое што да, разбирам. Милитаристичкиот дух кој што го демонстрира ДУИ на во последниве изминативе неколку години дека го освоила пленот Македонија и дека сега Македонија нели треба да треба да свири по нотите на командантот. Јово, Ивице, ќе реплицираш и ти. Една специфична работа сакам да искоментираме, визави ова што го кажа Зоран. 2024 година, луѓето кои што биле родени кога ВМРО доаѓа на власт, имаат право на глас сега, зборам 2006 година. И македонци и албанци, добро. И сека и македонците, за очекување би било, не знам, дали оваа генерација, својата политичка свесност, ја зборувам за оние кои што прв пат ќе гласат, нели, символично. И 10 години наназад луѓето, веројатно, исто чувствуваат. Но последниве години го живеат хаосот и, веројатно, таа генерација нема да гласа за СДСМ, затоа се тие меѓу 150 и 200 илјади. Но како е кај албанците? Младите албанци, јас немам увид во тој свет, колку ги интересира политика и што мислење има токму за таквите милитаристички инсигни, ритуали, наративи, на кои што се подпира Али Ахмед. Не ви треба нешто многу поголемо. Гледајте ги фудбалските надпревари. Не се навивачите. Пазите, они се гласачи. Се гласачи, да. Втора работа, ние забораваме дека има многу наследство кај албанската популација што не е што Македонија како држава, зборам, значи, не македонските народи како држава, не ги ослободи од тоа наследство. Значи, идејата за традицијата на славењето на балистите, идејата за голема Албанија и така натака, е присутна кај ни во учебниците, е присутна на спомениците по улиците. За жал, и оно што јас постојано го зборев, идејата за едно општество за сите е најголемата глупост што можевме да ја направиме. Затоа што вие не можете од една страна да имате наплив на национализам, од другата страна да велите ние сме еднакви или едно општество за сите. Нема, не може тоа да го реши проблемот. Нема лепило? Па нема лепило, затоа што вие ако ја тргате од едната страна историјата и велите историјата не е важна, важна е едината, а другиот е спроти тебе и се вели, спроти тебе, мислам, условно, седи до тебе, комшијата и сосед тие, и ти вели, аха, не е важна историјата. Како не е важна историјата? Знаете, многу работи погрешно ги направивме во текот. Ниту успеавме да изгледаме политичка нација, значи тоа не го успеавме, тоа е дефинитивно се гледа. Ако вие химната не ја почитувате на нацијата, а не се почитува химната, во пустата желба на политичките партии за да освојат власта, се прави еден куп на непринципиелни коалиции. Тие коалиции го даваат резултатот што го имаме сега. Добро, но тие цело време биле под влијание на 2001-та и инерцијата од 2001-та. Ма, не, дали нас не е јасно што се случи 2001 година? Како општество? Тоа е пикнато под тепих. За нас ништо не е јасно што се случи во државата, зашто никој тоа не го работи. Ви имавте... Ние се едино што го знаеме само... Нели првите сообщенија на УЧК, кај што збори за ослободување од славово македонското робство. И вие не можевте да дозволите и... Славово македонското окупатор. Окупатор, да, беше окупатор. Втора работа, вие, нели, посетата на Курти на Тетово. Ние сите му се сипавме на човекот што го држеше знамето на голема Албанија, а градоначалникот на Тетово му пожелува добре дојде на Курти, на албанци. Во главниот, не, во Дарданија. Дарданија е античко кралство кое што го фаќа Македонија и Косово. И вие влагате во коалиција со него или размислувате да правите коалиција со него? Ако јас кажам добре дојдовте во главниот град на античка Македонија, мене со камење ќе ме мават на поштат. Тоа е така, ама по друга страна,
во понудата политичка кај нив. Патем, има таму една иронија во самата партија. Се од БЕСА еден Фатмир Лимани, братучедот на Али Ахмети, тој мислам дали е генерален секретар или така. Во раководството на БЕСА. Човекот е па сосема различен од тој националистички наратив. Гледате ги трендовите, поединци вакви или онакви не ме интересираат мене. А со кого да коалицираш, тоа е прашањето. А тоа не е работа. Ќе ти избори шест пати. Пазете. Што значи што ти до сите кај Курти? За разговарање, знаеш како го прифаќаме ние тоа разговарање за претставски кандидат. Тоа цела тема сакам да отвориме. Тоа е исто како тиранската платформа 2017. Не, дури и тоа да не е. Еве ништо тоа да не е. Да ја прифатам ставот на албански. На кафе дека биле. Биле на кафе, разговарале, си поразговарале за претставот на овакот. Зашто Курти ги приму за кафе да пие со нив? Не, претставот нема друга работа, втора работа. Ако одиш да го и да се договориме, спекулирам сега само. Ако одиш ти као лидер на политичка партија од Македонија, кај Курти или кај Рама, ти признаваш дека тој ти е шеф. Е како ќе како што да очекувам од него? Имено. Е па ако он ти е тебе шеф, за каква самостојна политичка и автохтона политичка партија во Македонија ти изборуваш? Замислете сега во МРО, не знам каде ти дека е Орбан. Да го праша Орбан кој ќе му биде претставски кандидат. Разговаравме со Орбан. И со било кај, со Макрон бе нека е, со Џо Бајден нека е, со Вучич нека е. Со кого сака нека биде? Да, со Вучич ќе епте. Тоа е најдобар пример за тоа. Ако го прифаќаш, ако го прифаќаш Курти за твој лидер, тоа значи дека Курти проценува кога ќе му потреби таа позиција негова. Да не се лажеме, ние последни моменти колку месеци имаме сериозно заоштрување на српско-косовските односи. Тоа е сериозно, зашто на Курти му се брза заради состојбите во Украина. Лавров не го криеше тоа кога јасно рече дека ние после војната ќе разговараме и за Балканот. На Курти му се брза. И он сака да биде присутен во Македонија, не затоа што нешто многу нели паѓа унесе за Македонија, на маса да има други аргументи. И тоа е она што највеќе треба да не загрижи, зашто ни се по овој период на состојбите на Косово ни се поклопува со изборниот период. И затоа и го кажувам всушност ова. Да предупредам дека изборите се една работа, ние цело време паметот ќе ни отиде во изборите. Меѓутоа ништо нема да ако крупни процеси. Има многу покрупни процеси кои што можат после изборите многу негативно да се одразат на Македонија. И сега се вратам прво во Македонија. Она што го заборив да го кажам е дека ме потсети Жоро со неговата опаска за околу партиите обединети, ако не истакнат свој кандидат. БЕСА, Алтернатива и Демократско движење. Ако немаат свој кандидат за претставски избори, тогаш покажуваат дека тие вистина се само приврзок на ДУИ. Така. И тука така. Нема автономност. И ке ги издроби на ситно после. Да, значи претставскиот кандидат е сигналот дека таму има сериозна подготовка за алтернатива против ДУИ. Значи тоа е моментот кој што ќе го следиме. Предпоставувам дека тоа е момент кој што ќе се следи и кај ВМРО-ДПМН како водечка во моментов партија на анкетите и партија која што ќе добие извесен победник на изборите и ќе добие мандат од претседателот. Тоа е едно. Второ. Во врска со ова што го зборувавме, не би рекол дека Али Ахмети е амнестиран и мислам дека ако нешто него го држи буден ноќе е фактот дека секој оној кој што го наруши мирот на граѓаните на поранешна социјалистичка федеративна република Југославија во периодот од 1990 до 2001 година заврши пред меѓународните судски органи. Освен Али Ахмети. Освен Али Ахмети. Дури да се затвори Меѓународниот трибунал за поранешна Југославија, сега постои Меѓународниот кривичен суд. Добра, ама тоа не реакцијата што кажува. Уште една работа. Кога беа истрошени геополитички, дознавме дека сите имале обвиненија во хак. Па и националните херои на две земји, Али Езетбеговиќ и Франјо Туџман. И за нив излегува тоа што излезе како подготвено обвинение беше пресериозно. Значи, да не се лажеме. Мирот на граѓаните на поранешна Југославија во Македонија не го нарушија органите на Македонија. Го наруши Али Ахмети и Ослободителната национална војска. Тоа беше судир на мултиетничкото македонско општество, на мултиетничката македонска војска, во која што имаше и офицери албанци, турци и така натаму, со една ултранационалистичка, моноетничка структура.
И со Косово, и со оние што го штитат Косово. Значи, се зборуваме. Значи, што се случуваше овдека? Ние не значи, да се разбереме дека ако нешто го држи буден, Али Ахмети е тоа. Да, тој знае дека еден, во еден момент геополитички си веќе небитен. Са ние живото ќе опоминиме дори се сета тие без, да... Бе, добро, меѓутоа, оваа црта да не ја забораваме. Окей, okay, окей. Okay, како, како тако. Така, така, така е, шо, но... Само сакав кова како допол... Тоа е еден астерикс, кој што некаде, некаде виси. Новите газди на Соравија не би се согласиле со тебе, будемо реални, но тоа е што е. Не знам дали да го болдираме делот околу 2001 како коренот на проблемите, по моје поимање, нашето нерасчистување со тоа, со стојбите пикнати под тепих. Коренот, извини, Жоро, само една додека. 91-а, 92-а, 93-та година, 94-та година се знаеше дека ќе се случи судир во Македонија. Значи, не, проблемот е исто тоа што се знаеше 91-а, 92-а, 93-та дека ќе имаме проблеми со грците, дека ќе имаме проблеми со бугарите, дека ќе имаме закнато српско влијание. Се ова се знаеше. Проблемот е што македонците, македонската политичка елита, да бидам прецизна, во тоа време, па и денеска, ги игнорира. Едноставно не сака да разговара на тие прашања. Има цели книги. Ако вие му дозволите да формира на некоја етничка партија, и ако таа етничка партија, чиста етничка партија, ви излезе на избори, а е од малцинска група, и ви воспостави контрола на терен на локални избори, готово е веќе. Значи, да не забораваме, тогаш се одржа алтернативен референдум за Илирида. Да. И, меѓу другото, многу е значено што албанците во Македонија не гласа на референдумот за самостојност. Значи, не гласа. Албанците не излегуваат и се излегува на алтернативен референдум да гласаат за Илирида. И, меѓу другото, многу беше потешко и да се постигне резултат на тој референдум за самостојност затоа што не излегува албанците. Има разни приказни, меѓутоа да не влегуваме во тоа. Сега да кажам дека од почетокот се знаеше тоа што го кажува амбасадорот, дека албанците не ја поддржуваат Македонија како држава која што е, нели, во која што мнозинскиот народ е македонски и треба да биде суверен. 2001 година, дали се разреши таа енигма? Се разреши на некој начин што, нели, се направи некаков условно речено компромис каде што ние ја преуредивме уставно државата, ги ставивме тие монструозни правила на Баден-Тери, така натаму, кој што е еден вид на федерализација, може би не класично територијална, ама е по многу прашања федерализација. Без тој комитет на етничките заедници, вие не можете да одлучите за прашања, за многу прашања кои што се важни за идентитетот, културата и така натаму. Меѓутоа, тоа се пренесува сега и на политичко ниво. Но на политичко ниво се искриво колчува. Јас имам една теза која што постојано повторувам, дека сите овие војни на Балканот, меѓу другото на Косово, во Босна и Херцеговина, во Македонија, се на крај завршени со некакви мировни договори. И тие мировни договори или ќе се почитуваат до крај, барем како што нели порано се зборуваше дека треба духот на словото и духот на рамковниот договор да го толкуваме, затоа што не е само се што е запишано таму, што е духот. Духот на рамковниот договор е равноправност. Ако сакате, тоа е нели реториката. Духот е албанците да постигнат равноправност затоа што биле дискриминирани во поранешниот систем од поранешна Југославија, некои наследства. Може би биле, не знам, имаше некои наследства од српскиот шовинизам и така натаму кој што се рефлектира и во Македонија, од она што се случувало на Косово претходно. И меѓутоа, вие денес имате ситуација каде што се нарушени сите правила од рамковниот договор, односно од уставот. Вие имате член 6 односно амандман 6 на уставот кој што зборува за равноправна за правична и застапеност, значи на етничките заедници во на сите нивоа на власт. Соодветна и правична застапеност на сите нивоа на власт. Вие имате во влада условно речено половина, 50, не условно речено, туку буквално така, 50% од владата е на политички партии на албанците. И тоа не би било
не би било никаков проблем доколку тие партии не се исклучиво етнички партии и не се залагаат за исклучиво за прашања кои што се за нивната етничка заедница. Доколку се тие мултиетнички партии, без оглед што ги водат албанци или некои други, не би било проблем. Но вие имате етнички партии, она што го зборуваше амбасадорот претходно, значи дозволивме да се формира такви партии. Е сега, имате концепт кој што вие морате да го почитувате. Ние не можевме да одржиме попис на кој што ќе добиеме вистински резултати. Но еве, нека е и резултатот од пописот 24%. Вие имате министерства во Македонија, каде што бројот на правична и етничка застапеност е одамна надминат. Не надминат, туку драматично, 40-50%. Во Министерството за локална самоуправа, каде што бев јас, долго време тие имаа над 50% од вработените. Така и во некои други министерства што ги воделе албанци предходно. Значи, да не ме сватат албанците погрешно. Значи, идејата е, ако не се почитуваат овие договори, ако не се почитува во Босна, еве, гледаме дека Дейтонска Босна, не се почитува до крај. Се наметнуваат одредени решенија од меѓународната заедница, кои што одат во прилог на, да речеме, мнозинскиот народ на бошњаците. Против самостојноста на Република Српска. На Косово не се почитуваат решенијата што се запишани во резолуцијата 1244. Значи, вие имате мировни договори, подпишани, кои што мора нивното слово докрај да, да се почитува, за да немате нарушување од безбедносен и политички аспект во иднина. И тоа е идејата. Договорите... Тема да. Уште сме, така? Па, чисто како коментар, сакам да те прашам, што мислиш? Еве, 23 години по рамковниот договор, Талат Џафери стана премиер, нели? И првото обраќање му беше на албански јазик. И сите други керефеки околу тоа, однесување во, не знам, запалил цигара, пиеле виски, освоена територија, демонстрација на моќ и така натак. Не знам, еве и председателна држава нека има. Еве и на Македонска православна црква, дуализам, нека има уште еден архиепископ, нека кога ќе заврши тоа и кога ќе се исцрпи како тема и ќе може со конкретни работи да се бавиме и со конкретни политики кои што ќе... Види, часот нула во Македонија околу македонско-албанските односи не е 2001 година. Туку? Значи, тоа си има една генеза и отпорано. Значи, се навративме на тие настани. Се забораваме на два други настани, кои што меѓу другото го предизвика и бойкотот на гласањето и на референдумот. Например, забораваме ние дека во 89 година во еден занос во Македонија, кој што за жал беше националистички, од уставот беа избришени албанската и турската народност, кои што таму беа подолго време, како конститутивни народности во Македонија. Тоа е наследството од Југославија. Да, сакам да кажам дека тоа албанската заедница реагираше тогаш. Беа игнорирани. ПДП и НДП покажаа дека во Македонија еден значаен слој од народот, поголем од 20%, се албанци, и тоа го легитимира на избори, на првите демократски избори. Тие излегува со една своја декларација. Декларацијата е ја препорачувам да се прочита, каде што беа наведени точки. Како овие две партии замислуваат равноправност и на кои основи треба да се гради демократскиот устав во Македонија. Тоа беше игнорирано. Значи, клатното било, да речеме, на оваа страна. Е, тоа е сега проблема. Проблемот е што клатното отиде на другата тотално страна. На другата страна. Мене ми пречело и ова, затоа што покажувало некој некоја етничка супрематија, сега кој сте вие нешто да барате. Меѓутоа, ова што сега се случува, е уште погрозно. Погрозно е затоа што имаме една структура која што не крие дека е националистичка, дури шовинистичка, не крие дека не сака равноправност, сака супрематија, сака да провоцира. И сега, кога појадете ви од еден граѓански принцип, како ја што појадем, пречи. Многу пречи. Значи, Талат Џафери тоа го прави смислено и намерно. Да провоцира. Идејата е провокација. Триумф. Ние победивме.
Ма така не се гради заедничка. Добро, каде се односите меѓу двете заедници, од таму, од таа точка ја мислам дека дали, ја мислам дека само да кажам, дуј е проблемот. Дали тој потек ќе повлече да автобуси од Швајцарија да се вратат во Македонија? Ама не збориме ни. Тоа што ви запнеците премиерскиот. Грешката е што збориме за двете заедници, нема две заедници тука. Имаме една партија која што го изместува системот во Македонија, таа партија се вика Дуј. Даде, но го зема знамето на цел етнос. Е, тоа е, е. Го зема знамето. Сакаат, они прават замка кај што треба да влеземе сите ние. Даде, и албанофоби да македонско-албански. Не, проблемот е Дуј. Дуј нема ништо друго да продаде, освен национализам. Ако ја лапнеме јадицата, како Клен на Дудинка, пак му дадеме на Дуј уште. Уште живот. Јо, што говори, што говори за СДСМ тоа што сите... Не, извини, извини, морам да реагирам. Аха, добро, добро. Прво, сакам да подсетам, само не го заборив точно која беше осмислен, дека 89-та година, а 90-та година имате средба, на, не знам дали беше Печ или Призрен, на политичките партии од просторите на бивша Југославија, албанските политички партии од бивша Југославија, што е усвоена декларација. Призрен, мислам дека беше, ама заради Призренска лига, ама не сум сигурен, сега не можам да се кланам баш точно. Косово независна држава, албанците статус на народ во Македонија и културни и образовни права на албанците на во Црна Гора. И Србија. Од Црна Гора, Србија не ја спомнуваат. Има, види, во, и тие партии во, се таму Србија. Во декларацијата не ја спомнуваат. Да. За декларација ја зборам само. Добро. Таа декларација е усвоена. Тоа ви е патот. Да, Дуј многу провоцира, безобразно, го покаже цирал свој простаклук. Зборам како поединци таму, ја неам никакво мислење за Тала Џафери, човек што псуе свој вработени, што сакате од него, ти домашно воспитување нема. За груби вие да не зборам таму. Иако има и таму и добри министри, што не може да кажам ништо за нив. Ну, луѓето се воспитани, знаа што е политика, се однесуваат. Да, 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 нема што да кажеш, како Тамара во да кажеш нешто. Ова, меѓутоа, Дуј не испровоцира зашто така се однесува. Нормално кога ќе се однесува, има музад врат му дишат. Не е голема разликата. Судирот меѓу Курти и Рама си го направи своето во Македонија, се уште полошо го направи. Ние сме повторно заробеник, ова не се случи во Македонија, сме заробеник на албанско-албанско и албанско-српските односи. И од 90-та година сте заробеник на албанско-српските односи. Меѓутоа, која е разликата помеѓу БСЕ и Дуј? Која е разликата помеѓу Алијанса за албанците и Дуј? Пушката. Тоа е голема разлика, извини. Пушката заборавате се. Не, како да заборам, извини, голема разлика. Беса, послушај. Не може да заборам. Беса, си јасно си зборува за федерализација на Македонија. Влага во коалиција со Алијанса за албанците. Влага со таа третва, не знам како се каже. Демократско движење. Не е така. Влагаат во коалиција. Ако влагаат во коалиција, тоа значи сите прифаќаат. Сите тие што ги кажа Прескар во Тетово, не протестира кога го поздрави во Дарданија. Зашто ние зборуваме тогаш? Значи, ние само можеме да се лажеме повторно по стар добороќе и бутаме работија по тепих. Значи, Дуј, со се ова што го заслужи, заслужи полошо од ова што ќе му се случи, предпоставувам. Меѓутоа, вие, ако ова не го прецепирате пред изборите, еден чекор е само сега, веќе меѓу федерализација. Ако се тргне барај, ако се прифати барањето на албанците, за бришење на 25% заради јазикот, што многу ги навредувало, нели? Од тука натаму више вие формално правно согласно тие уставни измени, вие ќе имате народ во Македонија. Не малци сте. Целата битка сега се води таму. И они го кажаат тоа. Уставот зборува дали за етнички заедници, веќе Македонија делови од народи, не, и за етнички заедници во делот во вториот дел во нормативниот. Кај комисиите таму. Кај комисиите, меѓутоа ова се делови од народ. И тука има еуфемизми, нели? Народот е македонски, а другите се делови од народ. Не. Тоа е апсолутно. Дел од народ е малцинство. Така. Апсолутно, ама затоа велам еуфемизам е за малцинство. Тоа е малцинство. Ако го тргнеш малцинството, значи дел, ако се избрише делови од народи, тоа е веќе се народи. Меѓутоа, мене сега не е добро да се шират стравови. Се разбира, ние сме земја членка на НАТО која што на некој начин, нели? Референдумот нема врска со НАТО. Не, сакам друго да кажам. Референдумот нема врска, ама референдумите во земјите членки на НАТО не успеа неколку референдуми во Шпанија, во Шкотска и така натаму. Дали ќе бидеме прва земја каде што би успеал референдум за освободување на нација? Проблемот е да не се дозволи, значи не дај Боже,
Значи, то, мене ми е поента да тога. Секојаш размислувај во државите, барем она што јас малце нешто што знам, размислуваат секојаш оптимистички. Дека едината им е окей. Меѓутоа, секогаш мораш да внимаваш, и тоа се нашите најголеми грешки што ги правиме од 90-та наваму. Никогаш не презимаме чекори, резервни чекори. Ја не зборам, тоа се слагаме со тебе, дека имаме многу шанси да, да се оправат работите и да се избалансираат, да пройде оваа еуфорија и така натак. Меѓутоа, ако си влад... Сега сме во една политичка, значи имаме една политичка влада, која што дозволи пред се најголемата македонска партија во таа политичка влада СДСМ, дозволи на таков начин да се одвиваат работите и со меѓуетничките односи, затоа што му дозволи доминација на ДУИ. И тоа е сега малку ги изместува визирите. Тие ги руши. Партија го направи ова. А инаку кај ДУИ, искрено речено, ако имате вие кај БЕСА изјави за федерализација и така натаму. Кажува Дорданија, што сака да беше? Кај ДУИ имаме воспротивна насока. Тие велат: "Не, ние доминираме, ние сме господари на Македонија." Значи цело време имате таков тип на стабилност, демек, ама господари сме на Македонија. Со други зборови сакаат да кажат дека албанскиот народ е господар во Македонија. Албанскиот народ не е. Неколку мафијаши. Сакаат да кажат дека Али Ахмети е една банда од ДУИ. Господар албански, албанците се слуги. Исто како и македонците, албанците се слуги и тоа на туѓи бели дворови во по Европа, затоа што се иселува албанскиот народ. Ако вие отидете по албанските села, ќе го видите многу подраматично тоа што го гледаме во Источна Македонија, дека е тој дел празен. И јас се плашам сега доаѓаат избори, мора да има сериозна контрола на тој изборен процес, без оглед што ова фингерпринти направи и така натаму. Ние видовме на некои минати избори со пиштоли во зајас, фактички се пишува записниците изборни. Јас се плашам дали сега тоа и посматрачи на ОПСЕ и така натаму, сите овие структури. Па не може да ја покрија цела територија, меѓутоа кај нив е многу важно да добијат изборен резултат кој што после таа партија ќе ја направи незаобиколива присуствување на влада. Тоа е идејата. Не е идејата дека... Значи, тие едноставно да не го легитимират политичкиот процес. Значи, без разлика на програмата, со партија устроена демократски, која што настапува демократски, која што добива власт, губи власт демократски, ќе дискутирам, ќе дебатирам на секое прашање. Апсолутно. Тоа е фундаментално различно од партија што на пушка израснала. Сега, во мојот разлика, не само што израснала на пушка, него и допрва го манифестира тоа и доминацијата го манифестира. ДУИ нема одговор само на една работа. Значи, која на граѓанска и на европска Македонија ДУИ нема одговор. Значи, вие кога настапувате, како што сега се настапува опозицијата, дај Боже така да продолжат, на тема антикорупција, на тема враќање на институциите, на тема бандити да не влегуваат во контрола на летање, на тема да не се даваат 50 милиони грчка приватна компанија да прави гасна централа во Скопје. Да. ДУИ нема одговор за тоа. На тема колку знамења ќе мафтаме, како ќе ги мафтаме, каде ќе ги мафтаме, каде ќе збориме овој јазик, каде ќе збориме оној јазик, ДУИ тука не можеш да ја победиш. Се согласувам. Значи, сега една работа. Работа е тоа само да кажам. Значи, опозицијата добра вена фати. Ова, кој кога зборен, okay. Да, okay. Тука треба да тера. Доскоро, главна опозицијска партија во јавноста помеѓу албанците во Македонија беше ВМРО ДПМН. Така е. Преку нивната говорница се пласира една цела серија скандали, кои што го подкопа ДУИ. Вклучително и ова за Соравија, што го кажаме. Точно. Значи, не може од една страна да е некој национален лидер, а од друга страна да купува трговски центри. Не иде тоа едно со друго. Национален лидер е скромен човек кој што може би и сиромаштија ќе си почине, меѓутоа ќе остане да држи каузата. Така што сакам да кажам, во моментов на изборите во Македонија, клучно и критично е тоа да се детронизира една партија која што во моментов на национализам 20 години во Македонија толку го разори системот, толку го метастазира, што веќе системов има проблем да функционира. Тие кои меѓународната заедница настапуваат со една луда премиса дека тие се фактор за дестабилизација на Македонија, ако не се во влада може да дестабилизираат, тоа е блеф. И тој блеф треба да се прочита. Значи во моментов победата на опозицијата оди исклучиво низ граѓанска и низ европска Македонија. Другите теми се теми што до бесвеска ги дискутираме. Но клучната тема е да се разгласти
една дружина која што го до гангрена го истица системот во Македонија. Согласен сум, јасно. Пак да го да вратам на шубето, еве, не стравовите кои што ги имаш ово, имав впечаток дека нели кажуваш дека нема да заврши тој муабет за знаменијата каде ќе ги вееме, како ќе ги вееме. И тоа е доктрина. Сега, ако е процес, ако е доктрина. Да, секогаш ќе има една магнетна моќ да во одредени моменти ги навјасува другите теми, затоа и се злоупотребува. Нели, нема, зборуваме за криминал и корупција, туку ќе зборуваме кој какво знаме извадил, кај кој треба да е повисоко, кој е пониско, да, по-голема, па, не знам, помало. Ваква карта, голема Албанија, и тоа не се пушче по голема. Треба да е помало, не знам, да. Знаме, нели, привејање там. Зошто така пишува? Да. До каде? Мислам, не до каде. Значи имате проблемот е што па ќе кажам, не ги гледам ја проблемот кај албанците. Значи не го гледам проблемот. Ми се јасни нивните позиции, меѓутоа и јас сум на нивна позиција, јас така ќе се однесам. Затоа што едноставно другата страна имате луѓе или имавме луѓе кои што едноставно не разбираат како се води држава. Ако вие не ги расчистите внатрешните односи меѓу пазете, прво да расчистиме една работа. Зборам за градење на политичка нација. Тоа е многу комплексно прашање затоа што ние имаме религиски разлики и јазични разлики. Тоа е голем феномен да се формира, голем предизвик да се формира нација ако воопшто успеете да формирате политичка нација. Франција, Америка, доминантното население е доминантно, малцинствата не се толку. И они сега имаат проблем откако почнаа да се зголемува бројот на муслиманите. Не е тоа верата, тоа е цивилизациска разлика. Да, да. Тоа е проблемот кај нас. А ние имаме меѓу овде плюс имаме. Полесно е да збориме со муслиманите во Босна и Херцеговина. Барем една разлика немаме, јазичната бариера, зборам за нас. Јазикот е исто, и Албанија. Албанија исто. Ама тоа е разлика. Тоа е едната работа. Втората работа, ние имаме наследство. Во Втората светска војна ние го заборавме, ние имаме и претходно наследство со албанците. Ние историски имаме сериозни проблеми со албанците. Посебно Втора светска војна, голема Албанија ви е тоа. Ние тоа го забораваме. Италијанската окупација е тука, и тоа цивилната администрација на голема Албанија. Тоа наследство, тие луѓе што нели наследници денеска се живи, тие гинеле за таа идеја. Балистите гинеле за идејата на голема Албанија. Ние тоа прашање не го отворивме после 90-та година. Не го отворивме ни после 2001 година. Значи ние имаме проблем зашто има многу убиени луѓе и од страна на овие македонците. Од страна на балистите се убиени македонци, меѓутоа, да бидеме искрени до крај, нели, имате голем број на албанци убиени од страна на партизаните. Така да и по завршетоку на војната ги бркале уште години и години. Место да седнете да ги расчистите тие работи, за да можете да го отворите патот со јасна идеја што сакате да постигнете. Ние тоа не го отворивме, ви се случи со Подкумановско. Се случи друг спомен да ви се изгради. И вие велите, ќе ги тргнеме дуј. А вие дуј може да го тргнете, може да ги тргнеме сите лидери на сите политички партии на албанците во Македонија и да донесеме други. Тенденцијата продолжува. Дали е таа поддржана од надвор? Па нормално, како не е поддржана од надвор? Ајде за проектот Македонија. Зашто пред цело време предупредувам на албанското прашање? Затоа што Албанија е зад Грбије и Косово се зад Грбије на албанците во Македонија. Албанија е да е најпрекрасната држава на светот. Миролјубива, пацифист, хипици сите. Таа зрачи, хипици. Културолошки, зрачи. Таа го шири своето влијание на просторите на Македонија. Косово го шири своето влијание. И тоа уште по ги оптеретува односите меѓу македонците и албанците. Не затоа што некој сака. Вие имате, позади имате грб. И вие го чувствувате тој грб. Дуј да него има рама, немаше вака да се однесува. Сакам да кажам, меѓуетничките обои во секоја држава се многу комплексни и бара многу труд и енергија, а тие не ви носат гласови. Да. Многу е значена геополитиката исто во веројатно клучен момент. Прво сега зборувам за овој период кога нели се уште владее војна во Европа и на Блискиот исток. Мислам дека тој процес, бидејќи концентрацијата на сите сили, финансиски, политички, геополитички, безбедносни, како сакате да речете ги, е кон запирање на таа војна, односно или продолжување, во зависност од кои центри на моќ. Декларативно за запирање. За запирање.
Воената индустрија веројатно сака нешто друго. Индустрија бара нешто друго. Гледаме и вооружување на одредени центри и на сите земји од околината, враќање на војниот рок во многу држави во светот и така натаму. Што може да не е лоша идеја од некој аспект? Во оној геополитички контекст на од да речеме од американски аспект, затоа што ние сме овде, ние сме во западната американски зона, да, доминион во овој западен Балкан, сме на некој начин така американски. Така се договориле на времето. Има два големи фактора, значи тоа се српскиот фактор и албанскиот фактор, кои што од аспект да речеме на Вашингтон се гледаат како еден фактор на стабилизација или дестабилизација на регионот. Ние сме мали како една заедница Македонија, се зборувам за македонците како народ, затоа што без оглед што не има кога сме биле големи, сме биле фактор на затоа што без оглед што не има по многу други земји, не сме признати и веќе не постоиме. Ама шега на страна, историската Македонија порано била абсолютно спотер на масата, па сега сме мали со причина. Сакам да кажам дека интересот на Вашингтон е во овој барем период кој што сега го живееме, да нема дополнителни безбедносни стабилизации во регионот. Дали ќе има некаква политичка дестабилизација во Македонија во контекст на формирање влада и така натаму, ќе видиме, зависи од резултатот. Но интересот е овој период да не се создаваат нови проблеми, затоа што нели во контекст на... Дове си го брани јужното крило, НАТО ми неки, нели имаме... Однос на Русија и така натаму. И може да е мирен овој период. Меѓутоа, веднаш потоа, вие имате вооружување на Косово сериозно сега. Имате вооружување на Србија. Имате вооружување нели на сите овие НАТО земји и така натаму, Хрватска нагоре. Ние сме земја членка на НАТО, тоа е факт и тоа што го кажува Ивица Буцески дека не би требало од тој аспект да имаме безбедносна дестабилизација сериозна, но постојат нели центри во Вашингтон, сме ги читале тие доктрини на развој дека токму овој една голема Албанија или една голема Србија, односно голема Албанија и голема Србија, можеби не некако супер држави во однос на да ги снема границите па да ги нема народите, туку повеќе и како политичко влијание во регионот, многу полесно е за сили како Соединетите Американски Држави да се договараат со Албанци и со Срби. Нели? Тие се двата фактора кои што во регионот треба да особено што имате во Босна, нели, влијание на овој другиот фактор, исламскиот Иран и така натаму, и каде што треба да има некаков тип на пацификација на регионот. Тој проблем е сега од геополитички аспект, дека тој ерата на Пакс Американа на некој начин е како да е при крај, но во зависност од на кои простори станува збор. Во регионот на Западен Балкан, во регионот во Европа, се уште доминацијата на Соединените Американски држави. И ние сме дел од таја приказна, како членки на НАТО, сме се определиле за Запад, и ќе мора новите политички елити во Македонија кои што ќе дојдат на власт на некој начин многу подобро да се борат за нашите интереси. Сега видовме една структура, па тоа е клучот. Ние сме таму, ние не можеме да одиме на другата страна затоа што тоа прашање е решено. Тоа прашање е решено. Но борбата Путини за интересите, мој впечаток е дека имаме политички елити до сега кои што се бореа за албанските и за бугарските интереси. Албанците си ја почитуваат собствената историја и за грчките претходно. Албанците можат да величаат својата историја, да ја почитуваат, бугарите исто така. Ние треба да отстапиме како македонци нашата историја. Значи, јас не верувам во тоа дека има западен заговор да ние не постоиме. Тоа е приказ на вака за... Но да дефинираме што значи да не постоиме. Јас верувам дека но тоа нашата зависи територијална... Од нас, сакам да кажам, тоа зависи од нас. Колку ќе се бориме ние за нашето постоење. Тоа е точно. И колку ќе успееме со нашите западни партнери, нели затоа што ни се официјално партнери, да изградиме не само доверба, току да изградиме соодветна позиција каде што нашите интереси ќе се бранат, меѓу другото, и во Вашингтон, и во Париз, и во Берлин, и во Брисел, и во Москва. Тука е моќта дали умееме пријатели да создадеме. Тоа сакам да потполно си во право. Затоа што тие не ни се нас, ниту Соединените Американски држави, ниту Европската унија, членките на Европската унија, они имаат своји интереси, тоа е нормално, го знаеме сите, тоа не се крие, тоа е јавна тајна, ние имаме своји интереси, некој се различни од нивните интереси. Проблемот е што кај нас овде прифаќаме некои услови и кој ќе видиме дека ние сме се зезнали, зашто ги прифаќаме брзо прето или од глупост или од кој знае каква идеја, и сега они кој ќе не притисна нас, почитувате го. Не може да очекуваме сега дека сад нема да не притиска за протоколите. Така. Усобрание ги усвоивме.
Он 61, бе 61. И са едини аргументи на опозицијата, што е управо и она, не е консултиран. Точно. И тоа е точно. И тоа е точно, и тоа е сериозен точно, аргумент. Да. Иначе, до сега ќе беше сменат уставот. И да се разбереме, се Америка го гледа тоа и процесно. Тие не се свесни се дека овој народ многу истрпе и дека веќе трпението е тотално пореметено. Ивица, во контекст нова, во контекст нова. Обрајан пред да. Неколку во ноември вика не би купил кола од опозицијата и така натака. Океј, пројде изјавата како што пројде. Тоа е нели парафраза на она од Никсон со да, Никсон. Да. Сега беше малце помек и се зборуваат а вчера имаше и Агилер интервју, па просто ги спојам. Во нивните пораки тие викаат како нели ги учат не учат нас што е демократија, ги учат гласачи. И океј, нека не учат што е демократија, викаат мора да побарате одговорност од вашите лидери, да ви ветат, да ви објаснат што ќе прават, па да видите дали ќе поверувате, нема да поверувате во тоа и така натака. Како да подзабораваат малци дека сепак народот овдека е писмен да. И дека еден клучен фактор, народот овде живее, живееле прадедовците наши, сакаме да живеат и нашите правнуци точно. Тука, и има една колективна меморија, има однос кон оваа земја, а знае како фондос кон оваа земја имаат луѓе кои што доаѓаат тука службено 2-3-5 години, нели доаѓа некој службеник си оди или 2-3-5 така. Часа како Блинкен или 2-3-5 дена како Обрајан, така? И прашањето, мојата дилема, искрена дилема е дали тие разбираат дека ако им е целта навистина да ги ендорсмент, поддршка на СДСМ да му дадат, бидејќи полесно име со СДСМ да работат. Не ни преговараат СДСМ, предпоставувам, тука е само добар ден, да може, викаат овие, пред да го слушнат прашањето. Дека им прават контрауслуга со праќање на вакви, па, тоа се во суштина измешани сигнали, да. Измешани пораки, измешани сигнали. Од една страна, викаш, морате да to hold them accountable, значи да ги држите за збор, да ги проверувате нивните ветувања. Па затоа се на Европа вредности па затоа се на 100 анкети на 105 губат бидејќи народот баш го анализираат тоа што овие го порачуваат. Значи ми се допаѓаат муабет и приватно ние се дружиме и со Жоро и со Јово кога они цртаат вака долги одсечки историски, тоа е во ред. Меѓутоа да не забораваме дека и политиката и дипломатијата која пулсираат понекогаш во моментот. И кога правиме анализа покрај долгите одсечки мораме да ги гледаме и моменталните нешта. Е сега. Да не забораваме. Во моментот, во право е Донев, исто и Жоро, имаме јасен предлог Ковачевски-Петков, прифатен во собранието, пакет. Во огромен дел од министерствата, во моментот, војни се водат во Украина, војна се води во Газа и така натаму, они го гледат тоа процесно. Еј, тамо се смири работа, да ја окликнеме ова. Огромен дел од луѓето кои што тоа го одработуваат на терен, амбасадите и така натаму, исто така гледаат и процесно и кариерно. Да се стави. Вие имате хартија, сте потпишале, завршете си. Јас ке, нели, во моето досие ќе влезе дека јас тоа и тоа сум го завршил, ќе добиеме некоја значка, диплома една. На крај на денот Обрајан е за цела Европа и Азија. Да. Меѓутоа добро, Обрајан не е State Department класичен, Обрајан неговата функција е политичка функција. Значи и покрај тоа што титулата звучи така малку интересно, американскиот председател именува околу 10.000 функционери во рамките на федералната администрација. Иако изворно потекнува тој од државниот секретаријат на Соединетите Американски држави и бил професионален дипломат, сега е политичар. Именуван од председателот на Соединетите Американски држави. Не се сакам да кажам Македонија, немој него примерен да. Фокус. Визави ова што го зборуваме. Но тој го кажува американска политика и ставот добро, на председателот добро. Бајден, тоа да не сомневаме. Се разбира дека. Она што сакам да го кажам е дека полесно е да се кликне ова што некаде се договорило. Далеко е потешко, не, да не се разбереме, да не мислиме дека е невозможно. Невозможно дека таму има луѓе што тоа не го согледуваат. Меѓутоа кога ќе се замислат кое е полето на сили, Украина, Гази, Мази едно друго и сега одеднашка ќе треба пак да се седне, ни за еден тежок, ни за еден мачок процес. За нив тоа губење време. Така за нас е се така во моментот. Така е. Меѓутоа ако опозицијата победи на изборите, тоа е исходиштето. Од тука се измешале картите така, одново, така е, да, апсолутно. Значи, да го гледаме и ние тоа процесно. Да, големите одсечки што ги цртавме тука, но и моменталниот процес. Ајде да влеземе тогаш во решенијата. Да се изгубиме
во овие чекори. Што се критични. За влеземе во решенијата, прво да искористам Зоран за една ексклузивка, ако имаме, да. Ако имаш такви сознанија. Павле Трајанов, председателот на Демократски сојуз, пред неколку дена спомна дека имам сознанија, а човек со неговиот бекграунд кој ќе каже имам сознанија, јас го толкувам дека точно знае дека бил договаран контурите, претпоставувам клучните поенти на тој бугарски, француски, европски, како сакате наречете го предлог, дека биле договарани во мала речица. Па не, тоа се тие посети за кои што господин Трајанов има сознанија од структури на од бугарскиот политички живот во мала речица дека доаѓале. Зборуваме за посети надворот светот надворот официјална, да, надворот официјалните посети. Значи и на луѓе како Каракачанов, на некои други луѓе од кабинетите и така натаму на премиерот. И дека меѓу другото таму биле расправани и некакви нели клаузули од тој договор како би изгледал. Не, значи прво треба да ни биде јасно дека ако се сеќавате албанците уште за време на преспанскиот договор меѓу другото нивните политички елити во изјави во декларации постојано говореа дека ние мораме да бидеме дел од склучувањето на едниот договор со Бугарија. Во Тиранската платформа е тоа точка. Тоа е точка во Тиранската платформа. Така што тие албанците уште од тогаш го наметнаа. Сега, да ви кажам искрено, се работи за државата, меѓутоа овие прашања во нашите односи со Бугарија пред се работи за идентитетот на македонскиот народ. Буквално, тука за албанците има само еден влог, евроинтегрирањето. Нели? Ако е тоа, затоа што, еве, да речеме, соседна Албанија, но видовме што се случи на минатиот совет, дека и Албанија не тргна чекор напред, без оглед што нема таков тип на проблеми. Со други зборови, албанците инсистираа да бидат дел од тој договор. Па видовме дека и за преспанскиот договор Али Ахмети одеше, ако се сеќавате на оние средби во Атина со министри од таа страна, со премиерот разговараше. Значи, кога одат тие на такви средби, или кога се среќаваат, тука се сите овие историски прашања за кои што говореше и амбасадорот Донев. Значи, вие имате, се знае историски, кои биле силите од страна на да речеме Бугарија и кои биле нели Ванчо Михајлов со со Хасанбеј Приштина и така натаму ние ги знаеме тие параметри. Значи ги се сеќаваме сите и оние што ја немаат проучувано историјата имаат информации какви биле сојузите на Балканот. Ако се вратиме значи ако погледаме на таков еден тип на траекторија во меѓусебните односи, не гледаме дека искреноста со која што настапува албанскиот фактор фактички не е искрен, сакав да кажам, не е во контекст на обезбедувањето на идентитетот на македонскиот народ. Тоа е последната работа што ги интересира. И не гледаме и Османи како се однесува во целата ситуација. Без оглед што Артан Груби во неколку ситуации има кажано, не, ние се грижиме за нашите македонци да го сочуваат идентитетот. Како се грижите? Како се грижите? Кога се грижите? Меѓутоа, да, може утре да разбие коалицијата и да го разреши Османи. Проблемот е што вие се разбира дека ќе ги држите информирани албанците, затоа што тие се дел од ова општество. Ама вие исклучувате еден најголемата партија која што има фактички поддршка од најголемиот број македонци, а се работи за идентитетот на македонскиот народ. Вие го исклучувате ВМРО и тоа беше не само клучната грешка. Јас мислам дека е тоа намерно направено, затоа што на тој начин очигледно не можеа да постигнат договор како што ќе постигнат. Ама не може ни на овој начин да постигнат уставни измени како што ги постигнат. Апсолутно, меѓутоа на нив им се брзаше. Се надевале дека ќе викаме раце, ќе возиме помепеци. Мислеа дека ќе го фатат трендот на преспанскиот договор да убедат неколку пратеници, да купат неколку пратеници. Тоа мислеа дека се возат на истиот тренд. И после изборите 2021 година локални, кога се виде дека СДСМ ја изгуби комплетната поддршка, затоа што во 2020 работите беа нели со помош на БЕСА, со помош на албанците, да, и на корона. СДСМ остана на власт. Меѓутоа, кога таа влада го изгуби комплетно политичкиот легитимитет и во контекст на корупцијските афери со СЈ што се случуваше, со Катица Јанева и така натаму. Кога ја изгубија поддршката во народот, веќе интервјуто на Заев за БГНС. Веќе не беше можно
веќе не беше можно да се склучи било каков договор на штета на македонските национални интереси. Инаку тоа ќе поминуваш, зашто вие ке имате, нали, така помина през панскиот договор. Сега зборувам не само со купување претеници, туку и со подршка на СДСМ во јавноста. Разбирам. Тоа што имаше подршка. Јово, а визави ова со Ивица што разговаравме, пораките од Запад и така натака, но и една историска отсечка, замолувам. Дали, дали погрешка поради храброста и одлучноста на партизаните во Втора светска војна, Македонија доби држава и од тогаш навака, како да има тенденции, особено изразени по распаѓањето на Југославија, државата да изгледа поинаку него што изгледа. Односно, територијата ќе постои, ќе функционира, но сите белези на идентитетот, лека по лека, како да има стремеж да бидат елиминирани. Само ова што го зборуваше Жоро, само да кажам нешто околу ова прашање. Значи, погледайте ги протоколите. Протоколите отстапуваат од македонско-бугарскиот договор. Во договорот не постои прашање на бугарите. Во договорот не постои прашање на учебниците по историја. Постојат заедничко одбележување на историски личности, окей, тоа е одлично, зашто не, имаме заеднички ликови. Во договорот не стои дека ние мора да ги смениме учебниците. Тоа е таа идеја за уставните измени ги нема во договорот, клучно и... Нема, има историска комисија дека ќе расправа за... Кој што не треба да расправа за учебниците. Нема уставни измени, промена на уставот, да, днес да. На бугарите уставот, да сега кажам. Значи, идејата е беше, што сега да кажам? Речам, некаков идеја и за преспанскиот договор, зашто знаеме на кој начин беше донесен, ратификуван во собранието, и за протоколите во собранието. За да не ни се случуваат вакви грешки постојано, почнувајќи од, не знам, 91-92 година, собранието мора да формира анкетни комисии. Две анкетни комисии. И да ја утврди правата вистина што се случува. За преспанскиот договор знаеме... Да ги отвори архивите. Да. Знаеме, меѓутоа без облегки... Све, и да дојат за сведоци, тие што бе протагонисти. Ти знаеш дека пресатувал на Македонија, немаш информации за преговорите со Грција. Немаше. Или му подметнуваа лажни информации. Што ако во тие... Што ако во тие... Дипломатската мрежа немаше. Што ако во тие документи има дека службите и амбасадор некои се договарале како да ги фатат за врат пратениците за гласа. Па кривична одговорност исто како што беше сезон по кој некој од службите. А не, добро, дипломатите. Од Джес Бели или кривична одговорност. Не, може да оставите ги нашите служби. Нас не интересира што правел Бели. Бели си работел тоа што му била задача. Бели правел Бели. Мене ме интересира што правел Бујар Османи, што правел овој Поповски министер за надворешни работи или за евроинтеграции. Што правил Заев, што правил Ковачевски, ме интересира. Ако сакате, мене ме интересира што правил пресател на Македонија. Така е. Јас сакам да знам, да се објави вистината, за да престанеме да ги буткаме работите под маса. Ние го имавме Бранко Црвенковски мафташе со прислушкувани материјали. Ја заташкавме таа ништо работа. Ништо не разбравме. Да. Ни се случи повторештото. Значи, мораме да научиме да ова, да збориме. Така е. Е, сад за ова што викаш, историска воцечка. Прво, оно што постојано ме боли тоа. Ние сме едина држава, збора Македонија, или едина територија, што е ослободена само од себе. Затоа викам да не сме видени. Ниту руска чизма дошла овдека, ниту англиска и америчка чизма дошла овдека. Фактот, резултатите од на терен како што беа во тоа време, ги натера големите сили во Јалта да прифатат формирање на Македонија. Нормално, повторно има геополитика, не обединета независна во рамките на Југославија и така натака. И тоа таа нивна одлука беше резултат на тоа што ние самите го извојувавме. А што многу луѓе во Македонија или ова не го знаат, или не го прифаќаат. Втора работа што требаше да ни биде јасна нас покасно, до 90-те и не можеше да се зборува. Македонците кога излегоа во партизани, тие се бореа за независна Македонија. Во незините етнички граници. Да. Тоа е невозможно. Од геополитика, големи се бригади на имиња од војводите. Да, и така натака. Меѓутоа, тоа се фактите. Место на тоа ние да бидеме горди, затоа го спомнав 18-ти, првиот батальон. Место ние на тоа да бидеме горди, дека сме едина држава во Втора светска војна, зборам на овој регион, кој што самата се ослободила со својата војска. Ние на сето тоа му се подсмеваме, ги сменив учебниците по историја,
почнавме да негираме јавно, да викаме дека не можеме исто, да нема потреба да стоиме. Делови од астом од уставот ги остранивме ради ирредентизам. Тоа е најголемата глупост што го покажува нивото на образованието на луѓето во Македонија. Не ни интересира историјата, нас не интересира динот. Ако не ја знаеш историјата, не ја знаеш сегашноста. Ако не ја знаеш сегашноста, нема да ја знаеш и динот. Тоа е основно просто и едноставно. И не може да ги изедначите антифашизмот и фашизмот. Тоа го правиме ние. Тоа го правиме, да. Ги изедначуваме антифашизмот и фашизмот. Не можеме ние, она паѓа сватата на албанци. Не можеме ние за Ванчо Михайлов да се лутиме. А да кјутиме за балистите во Втората светска војна. Тие се исти. Едниот се бори за голема Бугарија, другиот се бори за голема Албанија. Затоа велам, мораме и тоа прашање, тоа меѓуетнички односи мораме да ги решиме сериозно, да седеме разговараме и да изгубиме 10 години, ама да ги почнеме да разговараме. По крајна линија се може да се направи со договор, ама да знаете дека резултатот на тој договор ќе бидат патриоти кои ќе живеат во Македонија. Барем многу зисто до народ. Има логика, има логика. Значи, и тогаш ние више имаме голем успех направен. И тоа се, знаете, ние, она што мене ме нервира, секоја влада дава пари за капитални инвестиции. И сака да ги добие изборите со капитални инвестиции. То, истата грешка е направи Груевски. Имавме економски раст сериозен. Нели, имавме многу измени. Целиот акцент на економијата. Во макви обшества, кој што е македонски, во мултиетнички обшества, со вакво пружување уште многу покомплицирано некои други држави. Белгија има проблеми внатрешни. Ама Белгија го нема, ги нема бугарите, грците или албанците околу себе. Или србите уште полошо. Не можете целата енергија да ја трошите во економијата и се другото да го игнорирате. Економијата за вакви проблеми не е лек, затоа што и во најбогатите држави ги имате судирите внатрешни, етничките. Е, во Америка се, во Тексас имаме... Е, сега имате културни војни. Да, да. Значи, мораме сериозно да посетиме внимание на тие работи, ако сакаме да сочуваме стабилност, и пак ќе кажам, мораме да внимаваме на секој чекор што ќе го направиме. Една грешка заради желба за коалиција може да ни се врати кој што ни се врати. Две важни работи во контекст нова. Прво да го доодговориш, те молам прашањето. Постои ли обид сепак да се... Да. Од 91-ва навака сите идентитетски белези на Македонија се под атак и е формирана мини голема Албанија во Македонија. Прашањето на историјата. И ова во контекст, знаеш, за замешателството, дали е можно да ги прво, изградиме односите како што зборуваш прво, во вакви услови. Значи, прашањето на историјата е прашање на националната безбедност за секоја една држава, освен во Македонија. Само кај нас не е, да. Така. Тоа е меката сила на државата. Тоа го гради патриотизмот, не го гради патриотизмот. Историските приказни наративи се тие, да. Грција сакаше да заборави етнички чистења во Егејска Македонија. Сакаше да го елимира фактот дека античка Македонија ние се уште не знаеме официјално, не само ние, не, јас зборам за нас. Историјата воопшто. Генерално историјата не знае се уште кои се тие антички македонци. Сакаше да присвои зашто е сериозен бренд. Ако ги смени учебниците по историја, како што треба да ги дека што требаше да ги смени, тоа може да ја загрози да постои прашање на националната кохезија внатре во општеството. Грција си го направи тоа што го направи. Па сега имаме два вида на македонци. Едни во Бадарска, едни во Егејски. Се заштити својата историја заради своето национално единство да го сочува. Сега Бугарија тоа. Сега го прави тоа Бугарија. Вие, јас уште тогаш го зборев. Како може да влезете во преговори со држава што го слави 3 март? А вие нешто друго. Така е. Како можете? Голема Бугарија слави, а вие сакате да смените... Знаеш што е иронијата? Тие викаат, па вие го славите 11 октомври, кај е тука проблемот, тие го едначат комунизмот со фашизмот, за да го скријат своето фашистичко минато. Они сакаат да ја сокријат своето фашистичка окупација во Македонија, односно, ајде да речам, да не е фашистичка. Фашистичка и нацистичка, не е само фашистичка. Ни едното, ни другото, ја секогаш зборувам за голема бугарска окупација на Македонија, затоа што во тоа време сепак има некаква... Фашизмот е искористен само да, како... Да, по политички и ова искористен. Иначе, тоа е... Италијанските фашисти, Вермакт, германските нацисти... Национал-социалисти... Ја окупираме Македонија, даваме Бугарија. Иако во Бугарија имаме фашистички логори, имаме работни логори, исто, имаме закон против евреите... Ама не е важно, да. Она што ми е важно, они сакат и да го сокријат. Сакат нашата народно-ослободителна војна да прикажат на граѓанска војна помеѓу комунистите, левицата и десницата во Бугарија. Или, а речеме, сите тие се бугари. А сите тие се бугари. Па тоа граѓанска војна, сега да прикаже граѓанска војна. И она мора тоа да го сокрие. Истото се однесуваш, го имаш и со Албанија. Истото го имате и со Албанија. И фактички, ако сакам да видам циничен до краја на стварно, за да се зезам. Иначе, не верувам во тоа баш многу. Вие имате прецртување на картата од Втора светска војна и имате сега на Балканот. Моментално, во овој момент го имате таа ситуација, имате.
Голема Албанија, голема Бугарија. Виш како закјутевме сите. Ама не, не, јас ја ви кажам, јас не можам да ставам рака за да тврдам дека... Поводи пикадо. Нека некој работи. Чудна е историјата, се повторуваат некои историски периоди. Ама, ако имате, имате тие тенденции, ако ги имате тие тенденции, не се толку драстични, не се големи, не можам да кажам дека ни се повторува таа ситуација. Добре, да се живи. Да, да, да. Ама, вие морате за тоа да преземете мерки да ги запрете. Ивица, повтор пат Орбан на кафе го извадија. И повтор пат се деси чудо и... Не, сега не беше кафе. На доручек бил сега, не знам и не беше изваден, него беше... Културно поканет на појадок. Орбан се бори за собствените интереси. Се бори, да, но возможно било. Или дали е Бугарија посилна од Унгарија? Не. Не? Не. Тоа боите на знамето да не им се така на место... Но интересот за Украина е посилен од интересот за Македонија. Океј. Ама тоа е фер и честно да се објасни и признае. Не да даваме овде дека приказни за мали деца. Не може подобра преговарачка рамка. Како бе не може? Овие може со четвртина територија немам преговарач со Европска унија. Кому ти тие приказни ги раскажуваш? Тоа што ти не си се изборил за подобра позиција за твојата земја. Затоа што да интересот на Европа за Украина е еден, но што правиме со интересот на Турција, интересот на Шведска во контекст на интересот на Украина, па интересот на Унгарија во контекст на интересот на Украина. Сечи интереси се задоволни, а кој е интересот на Македонија што е обезбеден, не разбирам јас. Се фалат, викаат, ево, што ова? Го заштитиме македонскиот јазик. Ми личат нивните настапи како мали деца, буквално како деца од градинка, да ги ставиш на говорница. Договорот Фронтекс потпишан на чист македонски јазик, а Бугарија ти става фуснота, вели? Да, постои македонски јазик, кој што е бугарски јазик, вакви... само сербизиран. Да. Што заштитија? Не сакам вакви паралели, ама знаете која влада на Балканот е прва влада наречена влада на национален спас, која што твори дека спасила нацијата. На спас, да. После веројатно националната катастрофа, Тодор Живков или не? Не, тоа е владата на Милан Недич. Аха. Така. Е па затоа што нели овие зборат спасиле македонски јазик, кој вика спасил Србија. А, да, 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 спасил да, Србија. Спаси, да, колку што ние спаси Србија, толку вие го спаси македонскиот јазик. Кај однесе Милан Недич? Кај однесе? Јазикот вели фала, бате, доста ме браниш. Лоши паралели се, меѓутоа кај однесе Милан Недич Србија со неговата влада национален спас. Таму Заев ја однесе Македонија, се да се разбереме. Сте приказната... Се малце, не сакам вакви паралели, ова... меѓутоа мораме ова да го кажеме. Друго, да се вратиме на ватија. Посебно е нервира, затоа што... Абе, никој на Балканов не мрдна кон Брисел. Е Црна Гора. Какви проблеми има Црна Гора со соседите? Не, многу се надева луѓето, да. Овакво. Кај мрдна? Србија, ајде, кај се кажеме Србија. Тоа со Босна веќе како да... Срамота е Босна да добие кандидатски статус после Украина. Не знам како да го наречам. Овако. И Црна Гора геополитички ги избрка русите. Ова меѓу другото, види. Значи одигра за Запад Ѓукановиќ. Сега го тргна и Ѓукановиќ, нели затоа што бил корумпиран и така натаму. И какви проблеми има Црна Гора да речеме за 2-3 години да стане? Не само тоа, сите поглавја се отворени. Сите поглавја се отворени. Значи никакви за преговори. И се тоа гаранции немате од Брисел за овие. Значи пак се да се разбереме. Ако гледаме, малце сме егоистични сите на Балканот. Пакет сме. Пакет сме. Добро ваме, нели безбедност, нели стравувања, нели руско влијание. Не, па токму за сите шест, сите шест ќе одиме заедно. Тоа е факт. Е сега тука. Нел, така. Да. И сега фактот тоа е можеме и во НАТО да влеземе со старото име. Од денешна перспектива, ако некој антиципирал војна во Украина. Да антиципираме војна во Украина, ќе влеземе. Тогаш Грција ќе пиеше кафе. Нели? Апсолутно, значи не се сомневајте. Македонија да издржеше да не беше скршена со една најден неупотребна срамна операција, да? Не, срамна операција. Тој на Влашо го доведа у ГЕПЕК, што нели идеше у Грција да преговара. Трговец. Тој си тен трговец. Како се Чуприат, каде беше таму? Овакво Горни Милано. Да. Не, Нобеловец. Тоа е. Нобеловец. Тие варошански, ситно варошански што иде. Меѓутоа, сакам да кажам, еве, да не се дури и тој да покаеше бе малку кичма. Ама тој кажа дека нема кичма. Не, да. Пред да дојде тој на кажа, избори, се кажа, свитка кичмата, па дадо образложение дека морала да се свитка за да не се скрши. Абе, ништо нема, супер, ништо нема ни туку. Ортопед е тој, устали. Не е само Нобелов. Даде медицинско образложение на една политичка парадигма. Медицински феномен, човек без мозок да... Ништо нема ни туку конечно, нити известно, ниту не знам какво во историјата. Значи Македонија да избиеше војната во Украина, да не беше Македонија член на НАТО, како што влегоа Шведска и Финска и Македонија ќе влегоа. Еве, сега имаме војна во Украина. И
повторно, нели, да, сме потпишале, 61 таму дигнале рака и така натака. Имаме чурук ситуација, но ние сакаме некој излезно решение. Не само да биде казнеца да сама, туку и наредната власт нешто да, да се обиде да направи. Што е возможно да, да се... Ова е вака како што е. Добро. Жоро Преска го објасни многу добро. Тоа е вака. Okay. Ние сме усвоиле, сме ова, тоа се позиција на Европа. Добро, пресек правиме тука. Така. И кој планот сега како? Кој е главната позиција на Бугарија? Дека... Не постои македонски народ, постои да. Македонска нација. Да, формирана 45-та, да, со политична... 34-та да. Форми... Именуваат едно коминтерната. Македонски народ не постои, македонски да. Народ се бугарите. Да. Од бугарите, заради србо-комунистичката, коминтерновската и така, да. Така, така, е формирана македонската нација. Така. Одлично. Еве, тоа е во ред. Е сега, ниве најголем проблем во оваа кампања е проблемот дека во Бугарија постои македонско малцинство, што не може да биде производ на србо-комунистичката пропаганда. Така, а тие тоа се обидуваат да го бепасираат со барање го... бугари на Косово не, не, и во Албанија. Да да, не, не, и не, тоа е проблем. Не, тоа со работата на УДБА дека правела македонци во... Тоа колку ше ќе напред, дека тајна служба, да. Друг нека... Да, о, да. Другоска. И сега, истото и со Албанија. Ако ви постои македонско малцинство во Албанија, значи постои македонски народ. Пред 45 години. Тие се негови малцинства таму. Во Егејска Македонија исто сте департамент го регистрира тоа. И таму имате, но и уште го регистрира. И денес го регистрира. И таму имате народ. Имате пресуди на суда за човекови права. Многу е просто. Ако Бугарија прифати, што е многу тешко, една пресуда, или ако ја санкционира Советот на Европа и го суспендира членството, во тој случај, сите прашања со Бугарија веќе се затвораат. Преговорачката рамка можеме одма да ја прифатим. Ја признаат постојање на македонски народ. За да го проверим ова што сите се мислиме дали Орбан може да го останеш, а Бугарија не може да ја станеш во случајот. Е многу едноставно. Нашата дипломатија цело време сега треба да работи не во Брисел, во Европска унија, во Советот на Европа. Ако таму немате подршка од членките на Европска унија, што се членки на Советот на Европа, Бугарија не би е виновна тогаш. Ние треба да искористиме... Тоа ви е најдобриот, извини, Жоро, да. Тоа ви е најдобриот доказ дали тие навистина не прифаќат као членка на Европска унија, со сака да не прифаќат, кој ќе ги исполниме сите услови, или Бугарија има либи дека нешто друго не сакаат. Ама ние онака и онака таму мораме да ја водиме војната, во Советот на Европа. Зашто едина? Извини, и кажа, се знам. Ама под услов нели да сме принципиелни до крај. Ние добивме пресуда во Грција, добивме пресудата. Место веднаш да интервенираме во Советот за безбедност на Обединетите нации, зашто они беа покровители на разговорите, ние свртевме главата, почнеме да свиркаме. Е, па после ѓаволот не е крив. Па ѓаволот е крив. И сега, што бараш у Брисел? Брисел, ти вика, имаш ти го овакото. Ќе одам у Совет на Европа. И мораш сериозно да извојуваш битката, да наоѓаш пријатели, за да се натера Бугарија да го прифати малцинството. А што е тоа нешто друго што би го барала Бугарија? Долгорочен план за утреден да ја окупира повторно Македонија или спроведува руски план за да спречи ширење на Европската унија? Па не мислам дека е второто. Туку? Мислам дека е, види, нивната национална идеологија произлегува тоа. Ама не сме ние необходни тука да ги истураат своите фрустрации врз нас. Ние сме небитни во таа равенка. Таа равенка може ти и сами во рамки на Бугарија да си ја раскажуваат. Нема, тоа е хир, кој што, пазите, прво со преспанскиот договор. Значи, имаме страшна фрустрација во Бугарија после усвојувањето на преспанскиот договор, затоа што, меѓу другото, грците има таму една одредба. Не само што грците си ја заштитија својата историја, нели? Тоа велат и тука автоматски бугарите велат, тогаш и ние треба си ја заштитиме собствената, туку затоа што малку па им брцна во око, затоа што има една клаузула тамо за македонскиот јазик, затоа што е прифатен нели, од 73-та година во од Обединетите нации, и дека грците не можеа тоа да го... едноставно да избегаат од тој факт и тоа го дадоа. Тоа грците го, бугарите го сватија како буквално како со прст во око да им брца. Значи вие признавте нешто за што ние водиме војна буквално, нели? Тоа е јазик напишан бугарски јазик напишан на српска машина и сега вие го признавате, да, вие го признавате како јазик. Од таму се и овие фуснати и така натаму звездички астерикси секаде. Значи, бугарите тоа не можат да го дозволат
нели државата ја признае и така натаму. Но зошто? Макед... Зошто? Прашањето мое што мислиш зошто? Зошто се запнати во негација? Зато што тоа е дел од нивната национална приказка. Зато што? Зошто? Тоа значи тоа значи комплетна промена на историскиот наратив кој што е таму дел од мејнстрим во образование во приказната, наука. Не знам, Солун или Индија, па не, немаме аспирации кон нити да би имале, мог би би условувале. Поинаку. Нема, ама, чекайте, нема позадинска... Тоа е мит. Македонија во Бугарија е мит. И сега вие имате 2 милиона иселеници тамо од Егискиот, од сите делови кои што живеат во Бугарија, кои што се етнички бугари, mm-hmm. да ни се сметаат тие, тие не се... Добре, но потекнуват од Варда Ријеги. Значи, единството на бугарската нација се држи на тој мит. Ама еве, ако утре ден подпишеме сите дека што сме ако утре, бугари, марсовци, не, што ќе се промени во Бугарија? Што ако утре што македонци... Не, не, тоа ќе биде национален триумф. Што? Ќе биде национален триумф. Како да освоиме светско првенство во Бугарија се, се не, загрижени дека голем дел од потомците на тие македонци од конјуктура, ама... од било што ќе почнуваат да се изјаснуваат како македонци. За жал, за жал. Значи, Не мислам дека е така. Богдан, за жал. Не знам. Не кажам зашто. За жал, за жал. Не само за жал. Значи не е ни Каракачанов, ни овој, ни оној. Таму веруваат. ДБ. Веруваат. Не е ни тоа. Таму на вистина веруваат. 90% од бугарите го веруваат тоа што го збори Каракачанов, а Манише научите тоа. Таму веруваат дека или, значи, две работи се. Или сме ние сите заблудени, Тито ни го испрал мозокот, па сме станале македонци, или глумиме лудило. Кога ќе се свестиме, ќе се разбудиме, како бугари. Значи веруваат во тоа, да се разбереме. Ама ако веруваат, ако веруваат, и ние веруваме дека 2 милиони оттаму имаат потекло од Вардарска и Егејска Македонија. Не веруваме, знаеме. Да, добро да знаеме. Утре ќе седнеш на преговарачка, ќе седнеш на маса со Европска Унија. Добро. И како членка на Европска Унија, ќе речеш на Бугарија, ќе почнеш да избориш, ти да исолиш памет. Ево, зошто не малтретирате? Не ќе малтретира, сака оно што е неговиот историски наратив да му го потврдиш. Ама, тоа е, да. Ама добро, и сега има моќна позиција во кој ти бе? Членка, па, гледа, а, гледа, со, па они гледа и со Грција 30 години, па накрај потврдите. И направи бе глупости што не го положи. Ке попуштиме, ке дојде уште еден трговец. Еве ти ги албанците во Македонија, Бујер Османи ќе ти дојде министр утре, пак за надворешни работи, ќе ти дојат у парламентот. Толку треба. Ќе те држи во криза, ќе те држи во стрес цело време и што ќе правиш? Па извини да те прашам нешто. Што е ова со пасошите? Тоа е кршење на довербата на граѓаните во институциите на системот. Така е, да. Ти сакаш да ги фрлиш, да им покажеш на сите граѓани, 2 милиона граѓани во Македонија, дека ти не си држава сериозна. Па кој ќе ја брани утре Македонија? Зато што па тој нема да ја брани. Пазете, тој што го малтретираш во онкологија, тој што го малтретираш во истовремено по сите институции. Тој вика, ја не сегам оваа држава, живеам. Тој ќе ја брани утре Македонија од Бугарија. Па таа кондиција ќе те фата. Јас во однос на Бугарија, едино логично ми е да си го бранат Пирин, односно, оке, нивната национална наратива, бидејќи македонците се таму, но во однос на Грција, јас не мислам дека Грција спорот го создаде, направи, тераше и накрај заврши како што заврши од хир, туку затоа што се работи за територија, се работи за економија, за интереси, се за работи, пари, за влијание. Сето тоа има влијание, основното и се историскиот наратив е основен. Основен е, фала Богу. Ние никогаш не сме внимавали на тоа. Прост пример ќе ви кажам луѓе, Грција и Бугарија имаат различни истории за исти настани, па нема војна меѓу нивната тема. За Кирил и Методи Бугарија учи едно, Грција учи друго. Тоа е дел од историскиот наратив. Тоа е во ред. Ама проблемот е кај меѓу Грција и Бугарија ги немате такви проблеми кои што ги имате меѓу Македонија и Грција. Ги немаме зашто се двете во Европска унија. Не. Ти... И затоа што бугарите викаат нема македонци, има бугари. Значи, им се компатибилни наративите. Грците географски идентитет македонец. Од крајот на 80-тите години. Тоа е точно, ама го создал. И он сака да има бренд, тој бренд го продава во свет. Пеки се согласувам. А кога ние го правевме тоа, антиквизација беше наречена. Од Македонија на Александар го продава. Не е само, значи Македонија е тоа. Бренд, славен бренд. Добре, така е. Грейт. Зашто Македонија грейт? Така се вика брендот. Ние едина фигура што можеше да не обедини. Едина фигура за да се создае политичка нација, зборувам сега, во историјата меѓу македонците и албанците е Александар Македонски. Точно, заради Олимпија и така натаму. Има и други, ама добро. Добро, меѓу други. Има од Линденски период. Па мајка му да не обедини потом. Ке гледате утре професорката Катерина Тодоровска. Ако се сеќавате, и Лавот го прифати Али Ахмети за грб. Да, некако антички символ. Но јас многу повеќе би сакал албанците да ми се сојузници против грците. Не, тоа нема да добиеш. Па пеке не.
Проблемот е што и тие тоа ти го уништија грците. Зашто они доволно сфатија што сакат. Втора работа... Наративот во Софија и ден денеска, не само кај националистичките кругови, туку и во сериозни кругови, и академски и политички, е дека оваа држава, и днината на оваа држава е дека албанците ќе ги надвладат Македонија. Нешто што не говори во тој правец, затоа што ниту наталитет, ниту иселување не говори во тој правец. Меѓутоа, тие одат со тој наратив. И албански наратив беше тоа пред 10-15 години. Да, ама веќе не им функционира. Па не функционира, дека, пошто повеќе дека оваа држава во иднина ќе биде држава на албанците и според тоа нема што ние да се мачиме да легитимираме македонски идентитет. Евентуално ќе го дозволиме од 45-та, затоа што не е културно во европски цивилизацијски кругови денес да тврдите дека некој народ не постои. Еве, постоите, ама постоите од 45-та. Што ми ја избришете историјата, она што кажува Донев, вие веќе како можете да имате сегашност и иднина? На што се темелите вие? Кој е тој народ, објаснете ми, кој што нема историја барем неколку, нели, стотици години? Напротив, имате друго. Имате народи што постојат со стотици години, а немаат ниту држава. Да. Ние сакаме со своја собствена држава, изборена во крв, денес да ја обезнародиме на некој начин. 7 минути до крај. Ивица, како ти го гледаш развојот на оваа приказна? Без оглед, тоа што го бараат нашите гувернантата и низиниот надреден, тоа се вика преизборна програма. И таму ќе стои некаква формулација во опозициониот блок. Што реално може да се случи после изборите? А не, ова реално може пак да се седне на маса, што друго може да се направи. Сигурно дека нема... Преку некој, треба ли некој драматичен гест? Не знам, да поцепаш некој документ? Не. Да предизвикаш внимание? Се направи тој гест. Сега, ние сите забораваме јулските протести од 2022 година, што бе? Добре. Цела Македонија беше на улици месец дена. Значи, духот на тие јулски протести ке го направи најголемиот пораз во историјата на СДСМ. Меѓу другото. Самите резултати на 8 мај ќе покажат... Да. Она што е многу важно, заради шубето што ги имам, нели како го рече, шубе рече? Да, шубе. Она што е важно, е важно. Бидејќи ја мислам... Дебрца, не се плашите од ништо, може само шуме да шуме да рече, така е. Ова, многу е важно да имаме голема излезност на изборите. Тоа не е најважен во момент. Нема да велам дали гласате за ВМРО, дали за Левица, дали за Максим Димитриевски или ова. Огромна излезност ни треба. За потврда на ова што го каже и Воцевски. Ни треба другие, да има јасна делегитимација на ова што се случуваше изминати. Ја па ќе кажам, шубето можеме да се зезаме. Може да ни се случи да биде реалност после изборите. Ако немаме излезност и ако немаме убедлива победа. Значи мандат. Да. Јасен мандат ни треба. И затоа е многу важно ова што го збориме и ние, и што го зборат и други на другите телевизии, и па и овде. Да граѓаните да сватат дека овие избори се, не ги викаме историски се сите избори во Македонија. Да, меѓутоа, може да биде во цело ова геополитичко кружување во регионот. Војната со Русија исклучително важи и не смееме да оставиме ни една можност да не некој утре зезде кој што не го направиве со бугарите или со грците. Значи мораме стварно сериозно да размислиме. Многу се разочарани луѓето од државата и тоа треба да сватат дека многу работи се случуваат намерно за да се доведа во состојба кој што нели создавање на ситуација сите политичари се исти за кого да гласат. Тоа е пропаганда. Тоа е намерно пуштена пропаганда. Државата нема иднина, намерно пуштена пропаганда. Секоја држава и најлошата држава. Слаби сме, не можеме да се бориме со големите сили. Така. Зашто ние нема земја пушки да се бориме? Ние може да се бориме на маса кој цивилизира се. Ако имаме аргументи ќе победиме, ако немаме аргументи ќе изгубиме. Оттаму произлегува втората точка што ќе биде. Не знам сега дали е реанимација или пак воскреснување на македонска дипломатија, затоа што се разбереме една приказна што ја заборавивме, токму во тој јули 2022 година, дека имаше мини бунт во македонска дипломатија, зашто се виде дека целиот протокол и предлогот не биле консултирани дипломатите внатре, туку напротив, вработено беше многу мал тесен состав. Така што приказката што зборува господинот Павле Трајанов има подлога. Има подлога, дури она што е спекулациите внатре министерството на надворешни работи дека 5 души. Значи од цела зграда 5 души да работат. Од другата страна цело општество бугарско,
од оваа страна, мала речица и пет души од МВР. Исто со Грција. Антекна комисија, заради тоа, антекна комисија, да. Ништо друго. Но сега се вратиме. Дипломатијата е умртвена, е македонска дипломатија, после 2017 година, исключена едноставно. Тој апарат е скап апарат, многу е вложено во сите тие луѓе, Јова може да каже, исто така, затоа што го работел. Потребно е да се вклучи повторно таа машинерија, да се реанимира или да се воскресне, не знам, меѓутоа се вклучи. Вие кога ќе насочите целиот апарат, целата дипломатска мрежа во една цел, резултатите ќе си дојдат. И да не може да нема резултат. Тоа. Исто како што каже Јова за сите систи политиката, не е точно. Не е точно дека Македонија нема дипломатија, слаба дипломатија, друго има дипломатија. И таа знае да одработи, не е активирана. Не активирана и дава шанси да работи. Еве и ова што се случува со низ ДКП-ата со пасошите, исто така. Сега се во паника затоа што знаат дека ова ќе биде страшен шамар што се случува, што не се заменуваат документите на луѓето и така натаму. Меѓутоа, вчера од Грција имате изјава дека не сме ни побарале продолжување. Значи, тоа е скандал, тоа е невиден скандал. Тоа е најголем скандал. Значи, излегува, пази. Да видиме следот. Излегува еден ден председателот на државата. Да. И вика треба се преговара со Грција. Добро, супер. Треба па премиерот да им се обратиме ни вели Педаров. Вториот ден вели Ковачевски излегува, да. Ковачевски третиот ден Бојар Османи иако тој беше воздржан. Ковачевски вели вака, Ковачевски вели Пастево рече ќе им се јави. Пастево вика не можам јас да се јавам. Не, ама види го. Османи вели џабе ќе се јавуваме. Значи, грците вика никој не се ни јавил. Прашањето е, што се они слободни филозофи? Апсолутно. Да, аналитичари од страна, јавни интелектуалци, што се? Они носат извршни функции, што значи дека еј во мојот свет председателот кога давал изјава, утре дента добивал инструкции амбасадорот, така ли е? Така е. Задутре дента враќа назад инструкцијата, министр за надворешни работи дава изјава пред народот, бива не бива, ова правиме, она правиме. За елементарна работа да. Што може да ги чини многу гласови на изборите, нешто што е нели граѓанска. Дознавме дека немало, пази, немало нота. Ништо немало. Прв македонски функционер кој што се облати официјално до Грција е Панчо Тошковски. Да. Значи, јас мислам, тој ден требал да му председателот, премиерот и министерот за надворешни работи, денемниците треба да му ги дадат. Сигурен сум дека он ќе даде да се даде вода да се купи за оние јадници што чекаат од министерството, но тоа што сакаме ти да кажеме дека еј, во еден ден тој беше и министер за внатрешни работи и министер за надворешни работи. Така е, да. Фрапантно. Така е. Значи, целата работа, можеме да, значи повторно ќе кажам за шубето. Ние можеме да ја гледаме од страна на јавашлук, неодговорност, корупција. Што е така? Се тоа е така. Тоа е неспорно. Меѓутоа да покрошните проблеми. Го слушав министерот, новиот министер. Ти да имаш машина што може да обработи 50.000 образци месечно. И да не ја уклучуваш? Не, ти ја уклучуваш, нема капацитет. Да. Ти треба да си значи ненормален. Да не алармираш веднаш. Да. Ти треба да си ненормален, значи тоа е чисто пази. Во јуни, не е политика, математика. Па, 22 милиона пасоши, 50.000 месечно може да произведам. Имаме разорени институции, тоа го покажавме извинати. Ама има и нешто друго години. Што сакам да го кажам, што кажа преска. Да завршиме само мора. Е, што го кажа преска. Ама тоа е одлична операција да го дотепаш овој народ, духот на овој народ. Апсолутно. Апсолутно. Јас мислам дека таму тенденциозно се правело тоа. Дека тоа не е случајно. Вие до 21 година не набавувате нови, ги продавате старите за да направите парите да си ги извадите. И сега го доведувате народот. Значи не може таму никој да не знае. Немојте да ја подценувате можноста на... Значи има тенденција... Тапаците да ги расипат работите и без голем план. Да. Таму е Оливер Спасовски кој што сака да стане председател на држава и да си направи таква контрауслуга сам на себе, самоубиство. Сега веќе не. Оливер Спасовски сака да стане лидер на партијата. Добро. И на него, па исто, на него буквално му одговара Ковачевски да има лош резултат, за да таму потоа дојде да е преземен. Сега, да. Таму ќе има сериозна борба. Но, нека, што би рекол Лаце Русевски, што мислите за противникот, тој нека му е мислите. Поентата е ова, што го говореше и Јовица. Ние имаме разорени институции, меѓу другото и дипломатијата. Кога тие институции ќе почнат на вистина со одговорни луѓе да почнат да се полнат и да се воспоставува некаков ред, како што Тошковски почна со пасошите уште од првиот ден, а тоа ако почнете од првиот ден, во секојата област ќе го работи, и во образованието, и во здравството, гледате што се случува, така и во дипломатијата. Јас
Значи, ако вие сакате да ги обновите, да речеме, преговорите со Бугарија, па нема ништо поедноставно отколку да се явите на другата страна и веднаш да почнете да разговарате. Ако треба некој да ви помогне, да ги замолите американците, французите, германците и така натаму, веднаш да ви помогне. Мора да завршуваме. Со други зборови, морате сериозна одговорност да покажете кон собствената држава и институциите. Ви благодарам на одговорноста што ја покажавте вечерва, говорејќи на важни теми, да не слушне сите нас цел народ да размислува, има за што да се размислува во периодот кој што следи. Јован Донев, Ивица Буцевски, Зоран Димитровски, фала ви уште еднаш, сега мисле на прилика. Фала ви и ваше што останавте со нас до самиот крај. Следна средба утре по 22:30. Многу интересна емисија со професорката Катерина Тодоровска од Институтот за национална историја. Ке видите зошто. Дотогаш гледајте, слушајте, размислувајте, анализирајте, излекувајте собствени заклучоци. Добро ден, Македонија, главата горе.